Каква академија? Не си свесен каква. Ја јам сањано за ово од 5 години. Ја кога бев ја гледам, викам Новак Ѓоковиќ нема ништо подобри условија. Ништо подобри од ова не. Спијам и тука ми е теренот и јадење спремно. Од прозор идеш на терен. И стварно е тука теренот. Тука од прозор. Од неизиниот прозор. Да бе, може се прекачи. 2,3 метра е теренот. Колку кошта месечно да дое дете како академијата да тренира? Ако така сакаш да дојдеш месечно најминимум што можеш да поминеш. Тоа е џабе. Тоа е џабе, па тоа ти играм. За цел месец. Не е толку скапо. И што вклучува овој пакет? Спиење, јадење, тенис, атлетик перформанс. А ето, што би бил најскапиот тоа? Најтешката одлука ужива што имам направено до сега. Изгинав и на терен и надвор од терен. Никогаш во живот не сум кажал одам на работа. Исто. Зашто е тоа така? Затоа што колку кај ти ги носам овие да ти емам. Пивнизи. Позитивно ви љубоморам. Се забав, се забав. Врв. Да. Дали може да го кажам најдобар атлета на сите времења? Дали ви е еднакво тоа? Не ми е, зашто е спортист. Атлета е LeBron James, е физикал спесимен. Тука може да е клучната разлика. Значи ти правиш разлика најдобар спортист на сите времења од најдобар атлета на сите времења. Да, тоа гледам дека не ги разграничуваш. Мене ми е, ги ставам у лабораторија и кој прв ќе умре. Да, и например има добар момент, зашто ти си ко професионален спортист, цела фамилија е таму со тебе. Тој аспект од другата страна малце... Да, тоа те оговаравме сега пред да почнеме. Како сетапот ти е боли од проатлети. И да знаеш. Long term... Safety, нема нешто, мора чемпионшип, нешто, тоа си. Академија. Нема повреди. Да, за Шехерезад, за академијата, се година дена си таму Head of Tennis Department, за Горан може да се збори малце. За Горан ќе спомнеме секако. Не може да преведат Турција нешто, или? Ба би да преведат, што никаков проблем не. Кој Горан, што Горан? Не, Горан е на Мемо Окур, што му бил кондиционер, на Мехмет Окур. Од Детројт освои джез што играше на Борна Чориш на па он беше таму head of athletics head of athletic performance department беше он. Во не е само тенис? Не, бе, академија огромна, тенис, бадминтон, тенис, сквош, пливање, гимнастика, хотел меѓувреме имаше ресторан, гимнастика, знаеш каква сала, Токио Олимпијадата. Зашто ми се феат цело време само тенис дека е? Не, се имаш. Зашто е најпрофитално? Пливање има оваве, мечување има. Мечување, спортски петата у Европа, затворена по големина, рок клайминг. Спортско качување. Да, и многу е. И тоа многу јако изгледа. Многу добро изгледа, многу е. Парачуна е дека е почнато. Да бе, па ти готово тоа, само не знае. Па сега додефинирај што пишавме. Како се вика академијата? Ајде, представи си ја. Официјално Inventist Academy. Академијата се вика Inventist Academy. Inventist? Да, Inventist. И кога е отворена? Официјално е отворена лани, септември 1. Значи 1 септември 2023 година е официјално отворен. А ти отиде мај... Зашто го потенцираш официјално? Па затоа што и предходно... Нешто се случувало, значи имало тука, знаеш, да пробаме да видиме, дошол некој изиграл, направил во сите можни бранши и категории, меѓутоа официјално како академија со сите понудени спорти рекреации или што е нешто менја терени од кошаркарски менја терени, уште цело време се случува нешто, се доградува уште. Цело време нешто се доградува, се прави благодарение на некои додатни мисли и идеи што ги имаат како академија, што ги имаме како академија и плюс од првичниот план како требаше да изгледа академијата до сега е пута 3. Цело време нешто се додава и се прави. Добро, ова е комплетно приватна инвестиција или има нешто Турција ко Турција? Нема никакво. Комплетно приватна инвестиција. Комплетно приватна. Каков е бизнис моделот тука, тој приватњак? Најбитното во, ајде да кажеме, тој бизнис модел е што човекот кој што ја прави академијата е нереален тениски фанатик и е многу голем заљубеник у спортот. И нема никаква сигурно дека упозадина е да биде профитабилна академијата и сигурно сите тие вложени финансиски средства дека ќе се вратат, меѓутоа главната и најбитната работа на академијата е да се креираат нови генерации на спортисти и атлети кои што преку спортот ќе стануваат и подобри луѓе и подобри ќе имаат навики и подобри, ајде да кажем, подобра дисциплина и се се базира на база на децата и нивниот пат понатака во академски живот и во спортски живот. Затоа колку деца може да спијат, како беше, колку соби имаш? Нешто има 60 не, со спиење. И хотелот има 60 соби. Хотелот има 60 соби со тоа што тоа е A-блок. Ама треба хотелот да се... нешто немаше посебно хотел посебно за деца кај да спијат, како беше? Абе, хотелот е како во два дела е споени се. Па, така нешто. И уште кога бевме, кога се правеше академијата, тука имаше некои дискусии и од моја страна некој поглед дека децата треба да спијат у страната што е близко до тениските терени. Зашто ако дое некој да игра и ти се разбудиш и го гледаш пред тебе, тој детето треба да го види тоа. А првичото беше децата да гледаат некај шумат, а обичните нормални гости што кадаја да гледаат некај терените. И сега за мене беше тоа нелогично, зашто ако сум 10 годишно, 12 годишно дете кој што спива академијата и тогаш благодарение на Горан кој што не беше Head of Athletic Department, кој што го има тренирано Марин Чилич, кој што имаше комуникација на Мемо Окур, му е до ден денеска многу блиски пријатели. Во тој тим позади, му беше кондиционен тренер, освојуваат заедно. Мехмет Окур бе освои со Детројт, ама играше многу. И преку него требаше и Марин Чилич и Елена Рибакина, тренерот на Рибакина дојде во академијата кој што е хрват Lovro Zovko, оние втор тренер. Имаше некои договори, сега за сега тоа се стаено на холд затоа што многу работи се случија у првите година дена, тешко е да ги пратиш. И сега чекај, ти прошиот пат тука ништо не збореше за ова? Ништо не. Зашо беше допрва одеше. Допрва одев, да, и се само се знаев само од зборување, договарање. Е сега раскажи ма конекцијата како беше и со идењето со планот дека ти го имаш видено прв пред те се удри цигла таму на тоа објектиштето. Да бе, стварно, како се случи ти да отидеш таму? Мислиш дека го знае, тоа што не го зборевме. Не го зборевме, да. Ти отиде како тенис коуч. Да, раскажи го сега патот за Турска, уствари. Да, ајде, ајде почнеме. Па е вака да почнеме од најпочеток. Значи, јас... сум роден. Јас сум роден. Стилје од кошарка што ти го усвојава. Усакам историја, тоа е прво. И второ, Истанбул како еден од побитните градови у историјата, секогаш ми бил екстремно близок и драг, со тоа што имам многу пријатели таму, кои што ги запознавам преку тенис, кои што кога отидам сум јас пречекан како султан, да не кажам како бог, како султан, со шетање со сите можни салтанати што се вика. И воедно и газдата на академијата ми е еден од тие пријатели. И со него се знаеме 25 години, 27 години веќе. И он прво ми го знаеме на патот како дете што не игра тенис, па дете што почнува да игра тенис, што почна се надпреварува, јуниор, престанува да игра тенис, станува како тренер, работи како тренер, еден клуб отвара, втор клуб отвара и сега докај што сме. Значи, он ми го знае цел пат. И ние сме многу блиски во текот на целата моја кариера и живот. Кажував минатиот пат преку таа Балканијада за доктори и за тенис. Е, така беше. Така да се запознаваме, да, и така не поврзува приказната што јас убеден сум дека еден ден, како не знам, ке живеам во Истанбул. Ја ова го кажувам уште одамна. Си го кажувам и на жена ми. Си го кажувам себе. И... он си е од Истанбул, он таму си живее, да, човеков цел живот. Си игра тенис, ние играме тенис. Али интересно е на сите овие Балканијади. И ти му даваш тренинзи неофицијално што се вика. Не, затоа што таму цело време е фул. Значи си играат сабајлеро вечер. Да. И он сака да игра, он сака да игра на пример со мене, ама цело време трените се фул. Има турнир? Има турнир и турнирите почињаат да кажеш од 8-9, ама сите доаѓаат порано да играат и единственото време кога можеш да играш е од 6-6 и пол, максимум 7. Сабајле. Сабајле. Се он му дава часови на него. И он ме прашува на мене, бе, дај бе, ми се игра многу, блиски сме ептен. Дај бе, играме, нема код, сакаш ли да играме сабајле у 6 и пол? Ја викам, нема проблем, ајде. Леја, вика, ти не си нормален. И сите мене, зашто вика играш? Као наводно дојде си на одмор, не си веќе на работа. Мене таа Балканијада, јас и со сите другари, у основно и у средно, и сите што ме познаваат толку близко, знаа дека таа Балканијада за мене е нешто... свето се чека. Свето, не можам да го опишам. Ја дури и на луѓе кои доаѓаат и од Македонија пред да дојдат, секогаш сум со доза на, како да кажам, На резерва? На резерва, дали они ќе се однесуваат како што треба, дали ќе покажат како што треба, дали ќе направат некои потези кои што не се прифатливи во тоа да кажам мини сосајети што ги имам, секогаш сум бил со доза на заштита према таа Балканијада, зашто нереални добри спомени имам јас со таму. Заради таа Балканијада почнувам да играм јас тенис. Преку таа Балканијада се спојувам со сите овие луѓе кои што сега ми се преблиски и претходно ми биле блиски во Истанбул. Благодарение на таа Балканијада јас ја запросувам жена ми во Истанбул. И тука имаме секаква можна поврзаност со Истанбул, меѓувреме со човекот зборувам и претходно сакаме да направам клуб, едно друго почува како клуб, па станува како поголем клуб, па чека академија, па чека ова и он ме носи мене. Доаѓам ја во Истанбул, ме носи во земјиштето кај што е, и тоа му е треба. И ми вика плац. И вика ова е мој плац. И вика сакам тука да правам академија. Тоа што постои денес, бајдо. Тоа што постои денес. И у старт сака да ги прави со сите спортови што ги наброја. Почнува секако тенис. Опа. Меѓутоа, после се проширува работата. Ајде да ставиме и гимнастика. Многу големо земјиште. Па ајде да направиме огромно. Да, знаеш. Па ајде да ги споиме сите рекет спортови во едно. Па чека ајде ова и така се зголемуваат идеите и желбите и што се не. И доаѓа до тоа што е сега. И сега е, например, ја првичот план кога видов, сега е 3 пати поголемо него што требаше да биде. Добро, мене ова на газдава ми звучи филантропски. Да. Скрос. Милионер, некои сакаат, ето, оттолкаваат љубов. Него може ќе му се исплати, ако утре некој дое да купи, не знам, како се праве оние фудбалски академии кога има и деца. Да купи играч, да, и еднаш у 10 години ќе дое Барселона и 20 милиона дај ми за детево. Добро, тенис нема. Ама тука не може да има такво нешто. Ама гледај, тука не е ни поентава. Не е тоа поентата. Тука е скроз друга поента. Значи, ова е фабрика на таленти. Не, тоа е на академија моментот, јас барем така го разбирам, е фабрика на таленти. Од деца ги зимаш и ги пеглаш тука, така. Ама јасно ми е тоа, ја пробувам бизнисот да го оправдам. Ние валјда онда тера така до животно у минус. Нема да тера у минус, како ќе тера у минус? Тенисот е доста исплатлив. Така почна муабетов бизнис моделот. Бизнис моделот е да си биде self-sufficient академијата. Значи некој негде таму си плаќа за да отиде. Фала Богу. Како не? Океј, добро. Да спиеш у соба, да јадеш. Пази ти да дојдеш кафе се напиеш или да јадеш. Нормално е за неа се поскапо од другите места, зашто академија како што прва таква нема у Турција. Добро, не си у даунтаун Истанбул, бе. Тама работа. Ова е во Лазиски дел, Шумичка. Лазискиот дел, горе малце по северно, во Шумичка е, малце повисоко, далеку е од хаосот. Понекоја што е проблем, зашто е малце логистички потешко за родителеве у таков град, 22-3 милионски, сите си ги прават дневните рути за се да им биде перфектно организирано и успад, затоа што е, особено која е почува... За локалци збориш, турци што си носат деца таму. Да. Меѓутоа... Па и пријатно име да си го почека детето, преубаво е. Преубаво е, стварно е многу... Значи се е феноменално стаено, се е од најквалитетно донесено, и е направено да биде најквалитетно. No bullshit, онака. И он те носи на земјиште и ти ја буквално ти дава слика, визија за неговата идеја. И ми вика тука сакам да направам клуб. Тогаш кога ти го кажува он тоа, дали он ти открива дека те има и тебе у план или многу е како да кажам, сигурно те имала, ама не ти кажа одма. Не ти кажува директно, ама све ти е јасно колку е саат. Зашо би го однел него баш? И сега, например, доста често и поставувал прашања, ми примал совети за цела таа ситуација. Дури во еден момент јас викам, абе, знаеш, неискусен тренер, ама доста млад, за толкава голем проект, зашто ме прашува мене, секојаш сум се викал тоа. И после, кога ќе сватам дека уствари идеите биле феноменални од моја страна и ги прифатил и гледаме дека се феноменални, си викам, абе, имало зошто и у пракса функционира така. И сега, шала на страна, тука се било како што треба у Скопје, никаков проблем сум немал, нити ќе сум имал, предпоставувам. Се било како што треба, ама секогаш гледајќи се, ние со него сме се гледале 2-3 пати годишно. Да. Секој муабет имало зашто бил направен. Кај такви луѓе нема зашто не е направени. Нема случајно. Така некако кога ти ја врти главата и сакал некала, баш ке стварно одамна сум го размислувал тој град Истанбул, ми било како нешто позадина е, да. И одма е поразлично, мислам. Сега, Минатиот пат кога доев ова мора, минатиот пат кога доев викам, ај да не кажувам, да не испадне. Ја на пример секогаш сум зборел тие што ќе отидат надвор и кога се вратат, кога ќе почнат зборат абе како не им одговарало Скопје, сум си викал ај бе, сега отишол надвор, јаде бурек. Аха. И сега минатиот пат кога доев не коментирав зашто ќе си ги моите зборови ќе си ги изголтав што се вика. Сега го сваќам кога доаѓам тука и сваќам дека е поспоро, поразлично, не можеш да ги спориш затоа што тоа е 22 милиона метропола, човече, Истанбул. И е скрос друг левел. Прво со луѓето кои што доаѓаат, второ со бројките на луѓе кои што доаѓаат. Еве сега предодоеме вчера дојдов, завчера ни заврши турнир до 12 години во академијата имавме. Машки и женски 220 деца учесници. До 12. До 12 години. 220 деца, имаше луѓе, имаше деца кои што не можеа ни во квалификации да влезат, затоа што ждребките беа полни. Чекаве, па кај нас од 9 до 18 години нема 220 машки. Па така му дојде. За жал. И сега тука е нормално да е така затоа што 85 милиони е цела Турција, ние сме едва и два. Да. И сега од тој аспект кога гледаш, голем пазар е бе. Многу е различно. У одреден момент он и те седна официјално да ти понуди позиција, да те покани. Он ми понуди и ми рече како сакаш ти да дојдеш, така може да дојдеш. У смисла? У смисла, ако сакаш дојди 2 месеци, оди си, дојди 3 месеци. Аха. А ја па не можам така. Значи не. На две столчиња да седиш, значи визити професор. Да. Кога го правевме муабетот, мојата страна беше секогаш ако доаѓам, морам да дојдам од почеток. Не сакам да се разгради па да дојдам после. Него сакам да дојдам од почеток, да бидам еден од столбовите на академијата да и на тенисот. Старт, да си ги поставам работите у старт и колку што ми паѓа многу тешко да го кажам да треба си ги оставам моите клубови што си ги имав тука за да го направам тоа. И стварно и минатиот пат зборувавме најтешката одлука у живо што имам направено до сега. Меѓутоа сега за сега се оди по план да кажам. Нормално има minor hiccups on the way, ама е она, како се вика, подмачкано и си тера и е за година дена колку имаме направено е нереално. Така да официјално не ми беше поставено слушај вака, не ми беше кажано како сакаш, кога сакаш, сакам на било каков начин да бидеш некако вмешан у целата приказна, зашто бев вмешан уште кога беше треба таму. И ја тоа пробувам да им го објаснам на луѓето кои што работат таму, дека не треба да го гледаат само доаѓам, работам и си одам како што многу го прават, него е нешто, на првиот состанок им кажав, имате среќа да работите у институција, да кажам, каква што нема у Турција, ретко е низ Европа, у светот, во светот, широко, да. И треба да го цените тој момент, дека имате таа шанса да работите во таква академија, а не да дојдеме колку да се работиме. И мене, например, тоа во некои моменти многу ме нервира, зашто го има доста тоа и во Турција, колку да сработиме. Нема, значи ако сме дошли, сега сме се фатили, зара да се фатиме до крај и да го работиме како што треба. Јас секогаш викам, ќе правиме грешки. И имавме ние состаноци со родителите пред да почнеме со сите што доаѓаат, им реков, ќе правиме грешки. Нормално е да правиш грешки, не може да не направиш. Меѓутоа мора да знаете дека се тоа што го правиме на база на нашето знаење, искуство и на вистина на нашата најдобро познавање на нашата сфера. И се што правиме е за доброто на децата што ќе дојдат и нормално да биде полесната работата и на родителите и на тренерите. Меѓутоа дека се ќе биде вака, нема да биде. Невозможно е. И е невозможно и тука е многу тој момент е тежок некогаш да се докаже, зашто има многу луѓе. Дошле, си викаат ние плаќаме, академијата е веле мајсторска, ние треба да имаме резултати за 3 месеци. А ти за 3 месеци не можеш да смениш и мала фалинка што се наоѓа. Чи пред година и нешто, уствари ти си ја донесуваш таа одлука, кој што кажа, не ти било лесно, ама ете. Беше пробно на една година право. Оставаш така тука двата клуба и одиш таму, пред година и нешто, во каква улога одиш таму и каква година те чека и раскажи ја изминатава година. Оти јако што наслушнав, доста јака година била. Реално стварно беше јака година и реално изгинав, ќе кажам, и на терен и надвор од терен. Епа, во каква улога одиш и што се случува? Прво одам како координатор за деца од 8 до 12 години. Аха, тоа беше првичната улога што одам. Кажам, мислам, прошлото. Да. Координатор. Ајде објасни ми што значи тоа. Координатор што значи? Ден за ден што работиш? Програмата ја правам за тие деца. Тренинг програма. Тренинг програмата, колку тренираат, како тренираат, кои турнири ги играат, зашто ги играат, со родителите се зборува, со децата се зборува нормално. И моите тренери одговорна работа. Одговорна доста. Епа да. Кој е главен уствари за од 8 до 12. За колку деца станува збор? Па кога почнавме од нула, нели нормално еден по еден, сега веќе имаме преку 100 што се активни членови на академија. Од 8 до 12, а или од општо? Не, од општо зборам. А од 8 до 12 па да кажеме пола дека се. 50. И тоа е се пак бе од нула бе, јаки се бројки бе, од нула бе. Ја реално им реков у првата година, за прва година каква бројка е? Нереално. Нереално. Реално нереално е. Реално нереално. Фудбал како каже од 0 120 дебе кире секој месец, значи 10 нови. 10. Вау. И да се задржат старите, да не си одат. И сега тука нормално имаш и постари деца, имаш и ветерани, имаме ветеранска академија за ветерани што доаѓаат. Имаш приватни часови меѓувреме. Има доста работи што треба да се, значи влагаш како координатор, ама сигурно и ти одржаваш тренинзи на некој. Координаторот е само едно, другото ја на терен си работам цело време. Тоа сака да кажам, ова ти е дел од обврските. Он е тренер, координатор е башка. Плюс. Да, е така, додатно. Две у едно, да. И сега доаѓа момент каде што и тренерите што дојдоа, и тренерите што беа, некој отидоа, некој не се покажа како што треба. Јас, без да звучам арогантен, како што дојдов, од која влеговме, all in, и ќе продолжам да идам all in, затоа што не гледам друг начин како што можеш да го направиш тоа што сакаш ако не се посветиш all in. И јас секогаш сум го викал тоа, никогаш во живот не сум кажал одам на работа. Исто. Зашто е тоа така? Затоа што колку кај ти ги носам овие да ти емо. Пивнизи. Пивнизи од Баварија. Додеме со алкохол, но позитивно ви љубоморам. И на пример тој момент дали ќе останеш ти саа два повеќе, никогаш не ми било проблем. Врв. И сега знаеш кога ќе одиш? Јас секогаш сум бил премногу благодарен и среќен што сум си ја нашол патеката по која што јас сум убеден дека треба да одам, зашто скрос различен видик имам од која станав тренер и понатака секако што дела у кариера. А, чекај, дека извини, ова убав момент ми звучи. Што ти се смени во видикот? Сватив дека тоа е тоа што сакам да го правам. И си се убедував себе си дека, нели да по филозофски разборуваме, дека за тоа сум роден. Дека јас не сум бил далеко од најдобриот тенисер. И касно сум почнал да играм исто. Не сум бил нешто најзгнат да се тренира премногу, зашто секогаш бил муабет од позадина у главе, касно тргнал, талентиран бил, ама и не сум се доживувал така. А како тренер кога почнав, наеднаш сваќам, абе чекај, припаѓам овде. Ова е тоа што го правам, фидбекот и од децата и од родителите што старт беше нереален. Нормално меѓувреме поврзување со Белчо, со Викса, со партнерите мои од клубови да уште толков како ти дам пушу позадина, да, и сваќам дека тоа е тоа. И сега кога јас го имам тоа, нема да ќе направам се за да не го изгубам. Да. И автоматски секој чекор што го правиш, се повеќе и повеќе и повеќе се вложуваш и сваќаш дека чекај бе, има ова што го правиш, има некој производ, значи добро е тоа што го правиш. И секој чекор е левел ап. И ја тоа што го зборам кога ќе дојдам овде со Белчо, со Викса, викам бе, тоа што ние сме го правеле овде е нереално добро. Ние стварно сме работеле феноменално и до ден денес работат феноменално. И кога ќе отидеш надвор, кога ќе дојде некој кој ти даде афирмација дека тоа сте го работеле како што треба, си сваќаш дека чекај, стварно многу добро сме работеле. И тоа уште додатен пуш ти дава. И еве од кога дојдов како координатор, па затоа што во кратко време многу деца дојдоа, во кратко време некои тренери отидоа, се случајно време бидеме тројца тренери. До тројца тренери имаме 10 терена. Раскажи малце за Горан пред тоа. Ке му раскажем за Горан. Многу малце сте? Многу малце сме. Ние бевме, значи, нели секој бара day off да има, да одмори, некај day off не постоеше day off. Доаѓаш сабајле си одиш вечер. По 12 сати на терен. Нема кога да јадеш. Нема. Сите на пример Има такви денови која не одиш на работа. Мислиш ти дека тие денови пак ја не викам, не, едноставно си имаме сватено дека тоа е тоа. Например, кога доаѓаат овие некои тренери сега, еве да се повалам сега и официјално сум и Head of Tennis Department на академијата. Значи јас сум одговорен за целиот тенис, со цел тим позади мене. Тоа е исто пута 10-тото. Тоа е координатор е добар апгрейд. Ама пак цела академија има сега поише спортови, се што е за тенис. Јас сум Head of Tennis Department. Everything тенис, да. И сега ние сме вкупно 7 тренери во моментов, кои што тројца дојдоа пред месец дена, што беа далеко од потребни, а ми кажам ми треба уште тројца минимум. Абе, зашто вега 7 до добри сте? Абе, дај да ги најдеме тие три, ако треба и нека се стажери или било што. Да имаме тоа ти интервјуираш, ти проверуваш. Да, ние и дженерал менаџери и сите тие кои што се поврзани од другата страна на завесата во академијата. А ова све ти е директен муабет со сопственикот. Па со сопственикот гледам колку е можно да не сум толку... Или он не е толку директен. Он не е инволвиран, доста инволвиран, меѓутоа е... Си има они други работи што си ги брка, па тука General Manager, Head of Tennis Department... Си има постојано, јас. Ама пак си имаме и со него нормално брифинзи и со станоци кои што... И неговата визија, зашто многу разбира човекот, доста е успешен у се што прави, и спробуваме да си се најдеме заедно, да си го водиме патот. Тој постар ли човек е? Колка? Постар. 62 години. Кажи со Рафаел Надал Академи, кој рекол. А да, тоа е најдобро. Ти не ли кажува приватна ли академија или турска нешто? Покажува слика, седиме и ми покажува слика од Рафа Надал Академи и пишува Рафа Надал Академи by Movistar или не знам, ќе те излажам кој е беше. Movistar, да, тој е спонзорот, да, тој и на Tour de France има екипа. И он вака седи и вака прави Рафа Надал Академи by Movistar. А ова е Inventist Academy, нема by. Нема. Оне бај. Нема бај. Тука на пример може да дое, не викам дека тоа ќе се случи далеко, ама може да е Movistar рече слушај вака треба правиш. Да. Овдека нема некој да ти каже вака треба, така и така прават. Така и прават. Ти налага како што го. А овде доаѓа и ти вика сакам јас тоа и тоа и тоа. Ги бара луѓето. Имавме тренер што го збориме Горан, хрват Горан Зуфар. Он е исто, он е година постар 63 години. Он беше Head of Athletic Performance Department. И од кога дојде, свативме дека, не свати, јас тоа го знаев одамна, ниф им требаше време свата, дека знае многу повеќе од тоа што е самопостоен и стана и спортски директор за целата академија. И ја, сега тука е исто битно што, нели, он збори хрватски, ние знаеме српски, па си се разбираме со јазиците, баш ги живеевме еден на друг. И ја викам, ке те замарам многу да знаеш. Викам, секој ден ке ти прашувам, ке си запишувам, се викам, се сакам да ми кажеш, затоа што човекот му бил на Мемет Окур кондицијски тренер кога осваја Мемет Окур NBA. Со него оди во Америка, на Марин Чилич му беше кондицијски тренер исто, на Борна Чорич, на пинг-понг белгиска репрезентација кој што ги спрема физички, има умечување. Значи CV-то да му го читаш, си викаш чекај малце. Треба да ти платам што правам муабет. Диапазонов на спортови. Тој значи, тоа значи дека тој нешто толку длабоко знае и разбира много. Што се имплементира у кој нема врска с кортот. Му е заебано од што го бутал Мемо Окур на блокови на телевизија, од што се потпира позади. Оди вака криви со болки. Буцао што Окур го тренирал и он центарски и овој со тие. А нака е приказната. Вика бе, дај да ти најдам вика некој млади и Мемо Окур вика како ќе ми најдеш млади, вика тие ќе дојдат ке сака да ме тепаат мене на тренинг. Мене ми треба некој што нема да дојде да сака да ме победи, него ќе сакаат да ме направи мене подобар, вик. А оние ќе дојдат овде и ќе сакаат мене Мемо Окур NBA чемпион, мене сака ќе ми се покажуваат. Не дај Боже, ти како ќе ме гураш. Еј, вика со буткање, Мемо Окур огромен човек. Кој ми раскажуваше во Истанбул кога ги у мол кога ги виделе, кога ги бркале, дека Мемо Окур NBA чемпион. Нереално. Вика бркање, да ти кажам. Ерсилија сова. Па се ја у Хрватска беа заедно, му викам те молам прати ми слика. Стварно? Да, слика со Мемо Окур. Абе што да ти кажам? И ми раскажи, ја доаѓам. Абе за Тони Кукоч нешто имаше ти раскажуваш. Ти си седиш со тој човек. Фака муабет. Комши и си се прво се поврзавме на најде да кажеш југословенска база. На балканство. Второ, јас сум далеку од него фраер и ако дојде некој пред мене од негов калибар, ја нема сега што да се докажам кој е појак, него човекот има работи што ги поминал и што ги видел, Што ја можам да сонувам. Дај да научиме на него. Знае сите, со Марин Чилич во Монте Карло заедно тренирале со Ѓоковиќ и Маријан Вајда. Ми вика, тренираат и вика Марин Чилич го доминира на тренинг Ѓоковиќ. И ние правиме муавет, сега е време, вика, дајде му бараме да играме тајбрейк или нешто поени. А ел може еден тајбрейк, да. 7-0 за Ѓоковиќ у тајбрейк. Вика, наједнаш прави фрп. Вика, свич му се деша. И ние седиме и свигаме, чекајме малку, што се случи, како е возможно. И седи, вика, после година дена после тоа одиме на Ролан Гарос. Тука сите се загреваме. Јас седам со Борна Чорич тогаш. Седи Новак Ѓоковиќ тука и го гледам. И вика, а ќе ме пропозна или не? Ѓоковиќ вика, поминува преку цела, како сте, Горане, сте добри, се познавам. Ја вака седам, се препотувам, викам, чекај малку. На состанок седиме, вака седи, вака ми покажува. Звони ми телефон, види и ми врти телефонот Марин Чилич колинг. Викам, абе, немој да ме зезаш. Што е ова, бе? Марин Чилич колинг на видео кол и он излага. И ја треба да останам на состанок да слушам турски како зборуваат. Што реално ги разбирам зашто тоа е секој ден. И вака седам и го слушам, вика, "Где си, Марине?" Ово избори на турски нешто, вака се викам, "Како бе, дај да излезам на го." За Борна Чорич, Федерер му се јавил да тренира. Е, ова е јака прича, слушај. Борна Чорич вика, па и он е свест. Ранецот си ги спрема ракетите, како да наместам, што влагаат, вика, ние седиме тука цел тим, спремни. Федерер доаѓа, ракетчето под рака, како сте, добри, да не ви треба нешто да средим. Ајде. Кул, вика, бела како, кул, фраер, вика, такво нешто не сум видел. Шарапова носот увиси бил, Серена била со сите најдобра. Ким Клайстерс, вика, подобар човек у живот немам видел. И за сите овакви ликови, он има што да каже. Не, и јас седам со него, седам со турциве. И сега ти имаш што да кажеш. Да, имам што. Директ наследено. Директ. И кот. И на пример имаш еден ден врнеш. А терените внатре не беа уште готови. И надвор нема што да правиме, сите турци откажуваме терени. Викам, чекај бе, викам, зашто да откажуваме? Имаме 9 сквош терени. Ќе ставиме мала мрежичка внатре, може да играме, да правиме нешто. Имаме една друга сала, малецка, може да ставиме тука мала мрежичка. Ќе ставиме жолти линија од страна, ќе направиме нешто. Се собираат 6 дечиња, правиме мали мрежички, јас се убацувам, играм со нив, во лејчиња вежбам едно друго. Го гледам од страна, он ме гледа, ме прави сега сакал негел, си викаш, чекај, кој ќе биде неговата реакција, што ќе каже, да рече што го правиш ова или како. А знам дека не може да го рече тоа, зашто сето што го направи стварно имаше лек. Завршува тренингот, децата срекни, сите си одат и вака ме гледа. Дојде мал. Ја дој, какав тренинг свака част. Ја вака. Мега немаме зезаш, 11 месеци секој ден, кај Боб Брету Академија, да Бог да го прости Боб Брет, на Марин Чилич тренерот, он со него секој ден на терен од 5 до 7 сати. И го гледа Боб Брет, кој што е еден од легендарните тренери, како работи, со Марин Чилич, кој што е Гренслем шампион, и тој доаѓа у Истанбул Inventist Academy, со тренерот Невојша и му вика секоја чест каков добар тренер, каков добар тренинг. И ја викам, поголема валидација. Поголема не може да биде. Ја на турците им викав, турците на пример знаеа да го избегнува зашто е директен. Нема време да се заебава човекот. Доаѓи ти кажува тоа и тоа треба да го направите. Чек, ти мисли си сега што сакаш? Ја со другари кој ќе зборам. Јас се знам со најдобриот тениски тренер. Баш ме драго е така. Потврден? Молим, потврден, но другиот најдобар. На Марин Чилич. Не ви е јасно, слушајте епизодата. И пази што е многу битно. Број 90. Тренираме, има едно девојче што моментов игра у Скопје турнир до 18 години ITF, Шехерзад. Со мене тренира се во академијата, се тренира, е целосен член. Таму спие, таму јаде, тука има. А така ги викате, целосен член. Она е прва што дојде. Да. Учи, јаде, спие. Чекај, школа има? Она иде вонредно. Ама не овде, не во академијата. Не, а негде има. Да, баш ке она веќе си оди во школа уште пред да е академијата, не може сега тука така да менеш, меѓутоа по полека се прават, имаме комуникации, правиме соработки и со школи. Она е вонредно у школа, а кај нас е фултајм. Спие ваму за да може да тренира фултајм. Спие, јаде, тренира. Каква академија? Не си свесен каков. Ја јам сањано за од 5 од време. Ја кога бев ја гледам, викам, Новак Ѓоковиќ нема ништо подобри условија. Ништо подобри од ова. Кога ќе видиш нешто подобро, кажувам. Спијам и тука ми е теренот и јадење спремно. Од прозор идеш на терен. И стварно е тука теренот. Тука од прозор. Од нејзиниот прозор, да, на 2 метра 3 е теренот. Проблем ќе биде тренериве да ме сопрат. Да. Дали тоа ви е? Дали има такви деца? Има така. Дали на таа треба да играеш маце, уреду е. Не мора 50 сати. Она тренира 4 сати на ден плюс атлетик перформанс. Атлетик перформанс, by the way, тренираш ти се качуваш во академија, предобри услови. Делче за олимписко дигање од олимпијада. Атлетик перформанс бориш, асистенс воркшоп имала тенисерка. Да бе, фитнес. Фор, спид, све. Има една просторија со 5-6 делчиња за тоа, за джимити, за тегови, за оваа зона. Рефлексија, чуда, да бе. Све. Техно джим цели справи. Таму имаш тоа, таму имаш елејко, шипка. Нешто IT ви треба, нешто компјутери, опрема, нешто. Ке прашам, тоа не е моја занимација, ама ке прашам. Чат пат ке му покажам на некој трчање, ако треба, ако не, да гледам само. Имаме кујната што не ми треба да се било што. Некој студио да направат. Било што ке има негде две масички камери да му монтирам. Натре во академијата имаме тартан патек внатре кај што трчаат. Да, стварно имаше тартан. Јас заборев на тоа. Салата за гимнастика, копи-пейст од Токио олимпијадата, копи-пейст исто. Идентична. Бре. Вака ги леаш не се верува. Не реално. Вака ги кажуваш. Шала на страна. Може. Јарците тие врата свест. Душе ти. Нереално. Значи ќе се изгубиш. Ке имате ли track and field? Ке ти излажам, не знам. Му ти се селам одма со керками. Одма. Ако вака кажуваш да се пуштам, да се пуштам. Тргаме чувалците, думате тргаме. Едно стадион, не многу е тоа простор. Треба цела стаза. Ајде, можеш мала 200 метра стаза можеш да напиш. Вели керка ти може и тенис ако сака. И тенис може да. Имам човек у тенис. Она сака, ова не, она сака. Знам. Ова керка ми 7, ќе пуни 8 за не знам која ќе. Не знам ова, ни ова не знам која ќе биде. На кај 8 години е. Дури се снима има се. Она ова е она. Она тоа почиња ме прашува. Каде шо, како постои за да биде про? Академија за трек енд филд бара? Не бе, ме слушнала мене про. И сега шо е про, како про, ти ли си про, сваки. И јас сакам, уживај, викам, че има време. Има академија во Турција. Има, за тоа го прашувам. Има еден, ти го кажував тој французот што дојде да направи камп, во кошакарски камп, Алан Дјибе нешто. Не знам, добро. Дојде, у NBA има играно човекот. Не го знам. Женет за турчинка, 10 години веќе живе у Турција. Зборува турски, иде по емисии, Алан Дјибе или нешто. А што е, што се го спомна? Тренер по кошарка и дојде да прават камп за кошаркари, дека имаме и сала за кошарка. By the way, и сала за овек. Се имаме ако те интересира и тоа. Она, како за кампови само да тоа. И сите договорија, кампови си спија у хотелот, атлетик перформанс се има тука. И знае да игра тенис, а јас со девојче во што го зборам Шехерезад, од кога ни почна летната школа, дека имаме и summer school со деца што доаѓаат full time кампови едно друго, а само Шехерезад во моментот е до тој левел да може да игра. Не може, немаме некој до толку компетитив, сите се за нијанса 2 или 3 години помали. Она е 16, сега ќе полни 17. Девојчето што е во Скопје на турнирите. Да. Ја и викам, слушај, програмата почине од 9, трае до 5. Ја и ти зашто нема кога да играме, ќе играме од сабајле од 6. И ние одиме сабајли играме од 6 до 9, 3 сати. Нема никаков проблем. И ние доаѓаме и он, што го кажувам човеков Ален, ќе ви излажам пак Ален Дјибе. Си излага од хотел, си се качува горе на балконот и цело време не гледа како тренира. И ние си тренираме, си симнува доле и вика бе слушам дека збориш на англиски, ама чим играш у 6 сабајле, знаев дека не си вика одовте. Викам деве, викам до толку ли работат. Се ми е јасно вика. Дали може да изиграм со девојчева? И сега нормално јас викам бе си окей, добар кошаркар си бил сигурно, NBA имаш играно, се ми е тоа јасно, го знае и Горан од претходно преку NBA се. Абе вика ќе се изненадиш, и стварно човеков знаеше да игра, изигра и прави муабет и вика дај да споиме пак со луѓето да доаѓам овде да правам и повеќе нешто ваква академија немам видено. Вика не знаев дека има тука, вика година дена веќе трае, тек сега дознавам, вика лют. А он во Истанбул живее. А за тоа не знае. Ау, за тоа се нервира дека не. За тоа се нервира, како може да не знам, дај да. И ја му кажам, абе имаш среќа што салата кај што играш беше тениски терен, ама ни го поправија во сала. И он ми ка леле, па јас сакав да им барам еден друг дел да направат две сали, вика да тоа. И викам немој да бараш, викам терените, остави ми ги на рад терените, да не си ги допрел. И сега доаѓа такви луѓе. Викам на Рибакина тренерот, Lovro Zovko хрват, втор тренер заедно на US Open беа, дојде. За жал не се погодивме во Скопје, он кога дојде тие 3 дена со Горан заедно дојде да биде као хед коуч. Аха. Зошто шала на страна, треба да има некој хед коуч искусен што го знае ATP патот и WTA патот. И он вика, имам договор со казахстанска репрезентација. Ако доаѓам можам да бидам 16, 12, 20 недели преку сила, нема смисла тоа да го правам, не треба некој. Муабе кој и он доаѓа вика треба, сум all in, не можам да сум all in. За жал. Значи вие сте сега барате дојда on the look, дојда 250 у свет турчинка да игра, 350 у свет турчинка да игра, доаѓаат и вака гледаат. Што тренинг да направи? Што значи тренинг? Тренира со Горан, со мене, со тој Мустафа тренер што го имавме, тренира вака. Кај што е ова? Ова не е реално. Сите се чудат. Кога влезеш, слагаш. Зашто не знаат нешто таму, нема ли PR реклами да се знае? Имама, но абе ново е, нема ни година дена уште. Не е туку така, баш ке сите они си тренираат. Ама и човек, Истанбул е многу е голем град. Знам, бе, многу е голем. Знам. Дур таму се заврти, ама кога ќе се заврти муабе. Ова ми звучи мене кога вие на Eurosport реклама да пуштите. Значи ти кажам право и треба да пуштите. Такво нешто треба. Имаше такмичење во фенсинг. На турски ескрим. Дојдаа италијани, правеа кампови и се такмича и вака седат вика. Они се, не знам кој во Европа се италијаните. Тој тренерот доаѓа вика што е ова? Како вика, ние можеме да се мечуваме, меѓу време идеме на базен, се одиме на гимнастика, имаме традање, имаме се. Све уедно. Збунети ти викам. Дали е отворено и за онака скрос некој приватно да си дое на тренинг кам онака на припремен период, 3 недели си уплати да си отиде на припреми. Нормално можеш. Ќе користи. Може и така. Стазичка, ќе користи теретанче, ќе се бања, ќе јаде, ќе свие, ќе си оди. Како хотелски некако. 3 недели букирам. Можеш. Еве имаше на пример тренерот по скош. Тренерот по скош не е пакистанец, кој што вујко му негов нема изгубено меч во скош. Они најакој што сите ми рекоа, он е да Роджер Федереров скош. Ја ги гледам. Тоа значи дека е вториот, третиот најдобар вајде. Не навика да гоут, ја викам значи да Новак Đokovićов. Скоши тука нели цело време се објаснуваме за тоа. И ми викаат 555 меча нема пораз. Поред. Во скош. Ги има освоено сите можни турнири све. Внук му негов доаѓа тренер да биде. Пакистанец. Значи на Ноле, внук му е тренер там. На Ноле. И сега и доаѓа таков човек тренира и живеевме у истата зграда и со него исто се поврзуваме и сега гледаш какви ликови доаѓаат и добиваш позитивен фидбек од тие ликови и чекаш правам вајде нешто што треба. Значи, ја правам нешто многу. Мене ми звучи кога вие допрва дека ќе експлодирате во популарност. Тек ќе почне. У world class профили на личности. У атлетик перформансот имате онакви cutting edge што ги викаат, не знам, Oxygen tank или altitude. Тоа треба да стигне. Такви реквизити. Да, Горан ги бараше, се сеќавам и cold plunge. Такви планшови за кислород регулација, не знам да спие у... Сето тоа треба да стигне. Hyperbaric chamber. Тие се за притисок, ама имаш за кислород, минус, плюс, оние солени танкс, како ги... Епа, тоа не беше со солените танкс. Тоа е едно, Hyperbaric е друго, Oxygen tankovi е трето, има и комбинации. Floating tank се тие со солта. Да, има. Овде што си вака. Значи и такви се физио масажи ово оно. Се, со тоа што физиото беше си отиде, треба да донесе нов. Тука е проблемот што е ако го гледаш Истанбул, доста е горе и во азискиот дел. И сега некој ако живее во европскиот дел автоматски нема шанс. Нема како да даде. И сега ти треба да бараш луѓе што работат ту, што живеат тоест ту близина, зашто е многу тешко да најдеш. Да кажеш така. Апла тоа мало. И најголем проблем до сега е да се најде, да кажеш, правиот кадар. И се збори и со луѓе од странство и се, меѓутоа Турција како што ја дава сега состојбата у Турција, не секој е спремен да го направи тој чекор. Да. Ама јас пак ја кажам, за година дена работење, се што се случува до сега е и подалеку од очекувањата. Вие додуша за кадри, треба да нудите кој ти што си направил. Да. Да се сели, да седи таму. Нема друга, нема друга. Оти така па и, знаеш, така си во служба на академијата многу поприсутен. Да, така е. И после секој што е заинтересиран знае дека не, овој тука живее, од сабајле до вечер ми е на располагање. Ја живеам на, мене што ми е предобро и најбитно, ја живеам на пешки од академијата 4 минути. Ти си тука. Единствениот човек во Истанбул што може се пофали со овој факт. Пеш до работа. Пеш до работа. А академијата се наоѓа усред шума. И ти влагаш у шума, идеш во академијата и се околу тебе е зелено. И е не е реално. Седиш на терен, пример сабајли у 6 кој ќе бидеш. И маркета кој има умало. Значи ти го немаш видено Истанбул уствари. Па ваму кај што работам и живеам. Од после работа си идеш и шеташ, се си правиш, ама јас на пример да само работа дома, јас ке живеам у 200 метри таму, да, толку. И сабајле кога доаѓаме со Шехразат и викам првите 10 минути не правиме мојот, седи и уживај. И тишина, шумата да слушаш, ај сега топчета да го слушаме. Ама јако што памтам, ти си со жена и дете таму. Да. Таа транзиција некако како одеше? Најкада приказна на свет е на жена ми приказната со другарките. Што? Ја, значи, вака се. Ја прво си бев со мојата кола. Скопски регистрација се паркираме и се нели на патот од академијата се паркирам. Кога некој сака да иде на академијата, сакал некака види колата. И таа една жена вика проаѓа, сега се добри другарки со жена ми. И вика кој да проаѓам, гледам Скопски регистрација, кој е овој, како е овој, што е овој. Најакото се на братуџет ми сопругата вика имам ја другарка во Истанбул да ве спојам. И жена ми вака седи вика бе. Сега не се правам вика памет, ама сите мислат абе у Истанбул ко ај аеродром си у Новолисиче ќе се договорим. И од нив вика добро вика дај ми контакт ја видам и на Инстаграм се отвори ја гледа вика чекме кој. Мојата населба кај што живеам, сликање со детето со се. И пишува жена ми на девојка вака кај живееш испаѓа живее на 5 минути од нас. Нереално. Таа што поминувала ве гледала. Не, таа е друга. Чекај, уште не си свесен што се нема. И ова се случува во првите месец, два, три. И вика, ајде, добро, ајде да се видиме, да пиеме кафе, да се договориме, ајде. Се договараат, се ноѓаат. Девојкава има две деца, сопруг турчин, македонка. 10 години живее во Истанбул. Македонка, пријателка нема. Се наоѓаат, пијат кафе на истото место кај што третата што ќе ја запознаат после, во меѓувреме е таму, ама не се знаат, а сите зборат македонски. Во Старбакс одма до нас кај што живеам. Леле по Старбакс. Абе се. Бре. Абе што сакаш? И вика ќе идеме во еден мол. Молот е на 5 минути од нас. Sure. Идеме се шетаме. И со керками секој што тротинете у мол. И врла лево десно, не може да престане. Абе делам до ВЦ, идеме до ВЦ. Ајде, идеме до ВЦ. Влагаат у ВЦ. Изборуваат на македонски. Жена ми другарката и аха. И вика, ова жена ми раскажува возбудена вак, да знае што се случи, не е реално и од нигде никаде у ВЦ глава ка се пева. Девојки вие на македонски зборите? Не вана. И вака. Се вика како? Прво прашање што секогаш те прашуваат, дали си дојден за лечење? Не, за пресадување. Или си за без пресадување? Не, тука живеам. Што збориш бе? Кај живееш ти? Ја живеам на 5 минути од овде. И они поче... Трите единствени таму се најде. Трите единствени од 4-те што ќе ги дознаеш и четврта има. Оптежа. Чекај малце како, што, зошто? Се наоѓаат на првото искачање мол што се прават мобет, се наоѓаат, прават мобет. Сите живееме у 10-15 минути еден од друг, што е како нереално. Бинго. Тоа што кажа ти Македонија имаме, а знам еден македонец. Да, нема шанси. Ти си од Македонија, да го знаеш? Го знае. Чекај, тоа е исто е ова. Од 2 милиона се знам. Ела 24. На вторава девојка, на вторава жена која што прави вака, чекај зборите, девојчите не да гимнастика, друга академијата да види како е што е, керка ми почини исто гимнастика. Жената четвртата што проаѓа со кола и гледа Скопје, а таа доаѓа исто на гимнастика, слушнала дека има тренер македонец, чека и малце, дознала дека е Ивана жена ми седи и доаѓа во академијата и прави здраво. И ова се случува у 3 дена разлика. Ивана вака седи и вика чекај малку бе, што е работа? Уште една македонка и они се сега 4 македонки. си прават муабет заедно. Иване вика, си деца имаат, да. Сите живеат повеќе од 10 години во Истанбул. Едната е од фекно не можеш. Првата живее до Олимписки, а ја живеам со Олимписки, значи у Скопје ќе сме биле комши. Олимписки у Скопје. Втората е од Штип отидена за Турција и третата е од Чаир. И сега се вака Ивана вика, дојдов ја у 2 месеци магнетот вика, ги споив. А они меѓу себе никој не се знае. Никој не се знае, живеат на 10. Ни тие другите меѓу себе не се знаеле дека постои. Втората и третата у истиот Старбакс имаат одено кафе пиено, не знаејки дека ти збориш македонски, јас зборам македонски, дека можеме да се разбереме на тотално друг начин. И ова кога гледам викам Јованче, си требала да дојдеш да ги споиш ова е универзум. Керка ми се оди градинка зборува турски, англиски, српски, македонски, дуфта не може да престане. Тоа деца си игра тенис. Тоа градинка да шум име јака да. А и тоа изгледа на 3 минути. Како беше со тоа? И тоа тука на 5 минути што ти јадела дада. А да, секој ден се земаш. Како што се земеш? Нема ни пола сат, дома на апликација од градинката ти пишува. Што јадела, како зборела, со кој се карала, не се карала, срекна била, тажна била, колку изела, дали била у ВЦ, не била у ВЦ, што правела во активности у градинката, како ги правела. Се што е можно. Ја ќе изгасам тоа. И најакое што и градинката ми е на 2 минути. Се ми е тука. Единствениот човек во Истанбул. Што може да се попали за тоа? Абе од Скопје никој да нема побарано до сега. Нема. Не. Еден апел. Што треба да направат ако сакаат? Нека се јават и... А чекај, како треба? Мислиш побарано? А да отидат на академијата? Македонските ни серчиња родители да го побараат, знае дека у Истанбул има академија, камп. Па тоа не е без пари таму, бе, човек. Мене кој што ми звучи ова светски левел. Светски левел, сигурно. И Скопје не викам не, меѓутоа, за знаејќи колку се троши за тенис, треба луѓето да се свесни. Се трошат пари. Да. Уствари ова не е кој знае какви информации да откриеме, зашто мене само интересира стварно. За мене лично сакам да правам тренинг камп недела дена. Колку би бил тенисер? Да речем, ајде. Ако сум тенисер, што сакам да тренирам 3 недели у тој центар. Па зависи, има многу шо од до. Е па тоа викам како шо пакети ли се, шо се како би. Не, знаеш како е подобро. Колку кошта месечно да дое дете како академијата да тренира? Е тоа да тоа. Да биде членот на академијата, ама не да дое на припрем. Да биде член, да. Јас сум дете на Болитиери, на Болитиери академи. Сега сакам у Inventist. Е па сигурно има некој пакет 12-6 месеца. Не знам, ево подобјасни како. Ако така сакаш да дојдеш месечно, најминимум што можеш да поминеш ти 3000 евра. Тоа е ништо. All inclusive. All inclusive. Тоа е џабе. Тоа е џабе, па тоа ти за цел месец. Не е толку скапо. Тоа е џабе. И што вклучува овој пакет? Спиење, јадење, тенис, атлетик перформанс. Ајде, што би бил најскапиот ова? Најскапиот би зависело колку сати ќе поминеш на терен и дали ќе имаш теа додатни, не знам, лични часови, со тебе 2 сата, со психолог, ако ти е потребен и сите тие други. Зависи од дој од годините, на пример. Може да дој некој што е снимале родители 12 годишни деца, кога гледаш детето дека е вака уморно. Не можеш ти на 12 години дете. Џоковиќ играше 6 сати. Абе ало луѓе, не може да ми споредуваш ти 12 години што дете со Џоковиќ. Тој треба да игра поише, бе дете овако уморно. И сега доаѓаат и бараат 7 сати на ден да играш, 8 сати на ден, 5 пати атлетик перформанс. Ало, џабе вие го зголемувате квантитетот како квалитетот опаѓа. Детето не тренира ни со 60%. На пример, најголемата разлика што до сега не ја осетиле, затоа што знаејќи кај нас како функционира до некаде, зборам за повеќето тренери, колку поише часови, толку поише пари. И сите сакаат да удрат повеќе на приватни часови, дури на пример ако ти имаш дете 12-13 годишно дете, 4 сати, а сега 5 сати треба, особено у Турција, таму пепеле, тоа го прават многу. И сега доаѓаат деца 8-9-10 години и ние им викаме ки играат 4 пати неделно по саат, максимум сат и пол. Вие не сте нормални, вие будали, вие вакви, вие сакате да го намалите бројот на часови на децата. Како ќе напредуваат, како... Добро викам, дајте ни неколку месеци, па ќе видите како ќе напредуваат. Да. Еден пример ке земам, со родителите сум многу близок на тоа едно девојче. Секој ден тренирала по 2 сати, иначе имаше 9 години, кога дојде. Секој ден по 2 сати тренирала. У недела не можеле да разбуда до 1. Ако ќе разбуда, вика Walking Dead. Затоа што не е само тренирање 2 сати. Каде ти е школото, каде ти е со другарките на клупа да мама. Да бидеш дете, да одмориш, да земеш да поиграш дома со количка, како што играле. И они се на норма. Та се, поише. Живот распоред. И што се случува? Само е многу добра девојчата. Тренер како тренер на 8 години вика ти играш таа турнир до 11 години. Кај нив има и до 11. А 8 години и доди на турнир и ја дробат и губи желба. Аха. И почнува да игра колку да игра. И татковот вика тоа сакам дека не е тоа како што треба, дека треба да најдеме ново нешто, наоѓаме академијава, доаѓаме, правиме муабети. Ние на првиот состанок ја викам како намалиме брот на часови дека децата играат многу тенис. И ние викаме чекај, ова може да е нешто добро, дај да видиме што имаш да ни кажеш, што имаш да ни презентираш. И што многу беше битно на почетокот, што и Горан истото го мислеше како мене. Заедно комунициравме сите работи, вика остајте ги бе, ќе дојде, ќе има 14, 15, 16, 17 години, ќе играат по 4-5 сати. Што треба да играат тоа? Ќе играат, или кога сакаат на 8 години најголем ракет. Абе, нема да имаш пак време да играш со мал ракет. Да. Уживај во моментот. Ќе дојде време, ќе имаш 12, ќе си го гледаш ракетата и ја бе, колку ми шугало се. Сега на 8 годишно дете толкав ракет ќе му купи, ама Медведев играл со таков или Џок. Абе, се има зошто и затоа, не ги менувајте категориите. И доаѓа тој тренер ја става да игра со поголеми деца. Зашто? Ако победи ќе рече јас сум многу јак тренер, ако изгуби ќе има алиби, абе она е многу мала. Автоматски го гледа тоа преку него, не гледа на детето што да се направи. И ја ние ги намалуваме бројот на сати, девојчето веќе не игра турнири, не сака да игра. Не проаѓаат ни 2-3 месеци, самиот татко кажува у недела сама станува во 8. Жива срекна. И се игра тенис. И се игра многу тенис. Различно го доживува сега тенисот. И кога треба да игра повеќе уште не си игра. Ке дојдеш до 2 дена, ке играш пак, не е проблем. Така е. Да. И сега тоа девојче што оди на турнири и феноменални резултати брај. Благодарение на тоа девојче не знаете колку нови деца ни дојда. Прво што и родителите многу убаво не промовираат и не зборуваат. И второ што не се слепи луѓето, гледаат промена во детето. Не е претренирана. Без самиот факт што тебе на хартија укористи оди да му продадеш 5 сата на ден и ти му викаш абе ја парите ќе ти ги земам бе, ама тоа е најбитното. Не сме за парите тука. Тоа е најбитното. Самото тоа ќе му каже на човекот чека овој стварно сериозно. Значи long term да го гледаш на работа, а не е quick fix. Наместо не морамо не 5, 7. Сега и одма можеме да се. Дај 7 сата тоа на ти фактура. Не. Ти контра му правиш, чекај, значи ова и тоа најмногу ги фасцинира. Па да, па тоа највеќе ги хукт. Чекај малку сега. Така. И плюс, ја им реков лакоми. Не се лакоми. Е сега, месечно колку ќе си платиш за таа програма што ја добиваш, на пример, имавме еден период каде што луѓе одеа во sales department и викаа дали треба да платам јас повеќе затоа што на моето дете добива многу внимание. Е, да, тоа беше добро, кажеш. Значи Горан со нас беше секогаш на терен. Затоа што јас му кажував, молам, влези со нас. Како јако присуствува. И кога вика, на пример, има други департмани, не доаѓа кај нас. Вика, не доаѓа кај нас на терен. Ја викам, прво не го барате вие, затоа што се плашите, а секогаш викав, he can look through your bullshit. Јас доаѓам, му ги отварам картите, му кажувам што знам, што не знам и што сакам да научам и колку сакам да научам. И он доаѓа вика, ќе правиме муавет, ќе се разбереме ајте многу. И стварно се разбиравме. И он доаѓа на терен и сега имавме едно девојче, до ден денес го имаме нормално, дојде. После месец ден на играње со нас, освои од најслабите турнири, освои турнир. После тоа освои втора категорија од подобрите и почнува да игра девојчето многу подобро. И не дека она не знаела да игра тенис, меѓутоа не сме збореле само дека треба да го освоиш турнирот. Например, ја имам некои навики ги прашувам секогаш. Како помина на школа бе? Добра си, те гледам нешто си. Мене и деца ми имаат запрепастено со мавата тренеру, зашто ме прашуваш? Па мене дома не ме прашуваат. И ти сваќаш дека чекај малце, како си помина, на пример, секогаш ги прашувам Милен Адење, Милена Боја и се опуштаат одма и после одма друго. И доаѓаат родители викаат бе, дете во мој друга многу внимание на терене сама и има Горан, не беше друг тренер, седат и зборат и прат што е ова? Е сега нормално кога ќе се зголеми бројот, не можеш ти до толку да дадеш. Да дадеш attention, ама пак го даваш. И затоа не разбира дали ќе бидеш ти саа 2, 3, 5 или 10 академијата, мора да ги даеш тие 100% што ги имаш. Да. Немој сега дојди ќе пукаме, ќе префрлуваме и тоа ја пробувам да им го објаснам. Доаѓаат и викаат абе, на пример за некои други бранши знаат да кажат скапо е. Што пак е кажам дека е. Зашто таква академија не може да биде ефтино како што ќе играш у нормален клуб. Зашто не постои? Што не постои. Јас секогаш им викам, само запрашајте се зашто за тенисот бараат да платат повеќе, а е најскапо да играш тенис, а за некои други бранши викаат скапо им. Можеби вие тоа што го нудите не вреди тоа што академијата го бара. И тука е многу битно, пак ја кажам, таа посветеност и таа некоја филозофија. На крај денот ние секогаш викаме до 11 години, дури да би кажали 12, зависи тука пак од детето, мора да го гледаат како некоја, ајде да кажам, обрска, ама да им биде забавно, да не доаѓаат они, има тренери доаѓаат, ајде сега ти мораш да победиш, да освоиш, па притисот и како го грешиш. Треба да ги научиш. Сака доаѓаат на тренинг, дисциплина, да се мотивираат, да они ги тераат родителите да ги носат на тренинг. И имаме многу такви деца. И родителите, на пример, има многу родители кои што доаѓаат и правиш мовет. Пример, имавме сега пред некое време што доаѓа одма дете во шампионат. Абе одма. Моето дете вака. А колку дете од 10 години? 10 години. Моја, ја викам, абе, чекај бе, човек. Пред 10 години се роди мамка. Никој нема да запамти што си правил ти на 10 години. Никој нема да немаш пораз на 10 години, да се да освоиш, што после никој нема да запамти ако ти nobody cares. Тоа не е битно во моментот. Сега е битно да ги научиш правилно, да прво да прифатат играта. Ти треба прво родителски мозоци да переш. Па ние тоа, најголемиот проблем е тоа во моментов. Сега имавме една ситуација, дојде едно девојче, кога дојде беше окей играч. И стварно го направивме, го испеглавме, девојчево игра, 13 години, 14 игра. И сега родителите доаѓаат, дете во освои тенис Јурап финале, тенис Јурап во дубл. Во сингл изгубил четвртфинали и 2-3 турнира ги спои добри. Сега они доаѓаат, прават муабет со академијата, и академијата мислеа мене дека бе, слушај, да правиме муабет со родителите, нешто сакаат да побараат. Ајде викам, ја одма знам што ќе бараат. Ме направиле са некој добар резултат, а ние сме многу добри играчи, сега ние треба бидеме срекни и да им даваме на нив отворени раце, они да доаѓаат тука, се, можеш да замислиш. И доаѓаат и викаат, абе, нашето девојче е најдобро. Сакаме да има и подобри деца во академијата, да има некој да влече. Океј. Кон што целиме? Јас сакам да има подобри деца. И дај Боже да дојдат тие подобри деца. Се надевам дека и ќе дојдат тие подобри деца кај да е. Меѓутоа треба да разберете дека година дена не е туку така долго време за да дојдат тие деца. Баш ке на база на нашите успеси, на база на нашето работење и на споделувањето со на вашите мислења со нив, пополека ќе доаѓаат. А јас секогаш имав некоја таква замисла дека они мислат дека детето е многу добро, не дека ние сме помогнале во развојот. А татко и мајката се некои тренери по професори по физичко, па многу знаат тенис. Аха. И сега доаѓаат и абе, ние мислиме дека не треба платиме, ние мислиме дека дека она. Оде тоа академијата next door. Аја нема. Ја управо тако. Јас сам им дав еден пример и не знаев што да ми кажат. Викам ај вака. Фенербахче го зима Жозе Мориньо за тренер. Фенербахче 10 години нема освоено титула во Турција во фудбал. Од тие 10 години 7 години завршува втора и од тие 7 години 5 пати биле да освоат и ништо не освоат. И викам се доаѓа Мориньо да им освои титулата. Фенербахче ќе дојде на Мориньо ќе му рече ти треба да си среќен што играш со нас и не треба да земаш пари за тоа или ќе му купат на Босвар вила и ќе го награда за работата што ја направил. Е сега викам, вие дојдовте просечен играч кај нас. Ние во 6 месеци направивме огромен успех. Не викам дека девојчето не го бива далеко. Се е тоа взаемно. Заедно е да. Девојчето напредува. Кога треба да игра повеќе за гревање едно друга, секогаш сме биле тука. Станува подобар играч, освојува турнири, игра добри, прави добри резултати и сега вие сакате нас да не наградите со тоа што ни вие нема да платите. Fuck logic. Викам, прв пат слушам вакво. Ве молам, ние треба да бидеме срекнеме. Добро, окей, нека има 18 години, нека биде некој јуниор топ 50, топ 100, ајде да правиме муабет. Чекај малце, вие ова го правите благодарение на нашата работа. Треба доаѓате и да викате фала ви, дај Боже се да остане исто. А не да доаѓате и викате ние треба да сме срекни што ви имаме вас. Ние сме срекни, ама очигледно вие не сте захвални за тоа што ние го правиме. И игра уште девојчето? Не, девојчето се оди во друг клуб и девојчето дојде да се поздрави со нас и беше вознемирена што си оди. Зашто на крај на денот не беше тоа нејзина одлука. И тоа е проблемот. И сега по турнири се гледате негде ли? Не знам, ова се случи сега, нема ни две недели. А, тази е. Да, тази. Леле, прв пат слушам вакво сценарија. Спортски родител. Дојде еден родител, многу напорен. Детето има 8 години. 8? Што е ова играње саат и пол максимум у 2-3 дена? Викам, толку е доволно, викам, баш ке девојчата не може да ви издржи ни саат време. А меѓу првите што дојде и доби некоја промотивна понуда на почеток и после си отиде. Ја им кажав у тимот, викам, ке видите дека нема да поминат ни 2 месеци дека човекот ке се врати. Јас ви гарантирам, не пројдоа ни 2 месеци, човекот се врати. И јас сакам и добро. И сега ми се годно прашувате која цена, а викам привилегијата он се изгуби, он си отиде. Да, која не напушта. И сега се враќа. И сега ќе му дајте нормалната цена, викам. Како што зашто овдека се бара, не бараме некоја дојде да ме потапка по грба ми рече секоја чест. Ама ако немаш ти лојалност према мене, нема да имам лојалност према тебе. Особено кога ти си бил меѓу првите, внимание добивало детето нереално. Да. Си можел да бидеш меѓу првите. Да. Секојаш ки бидеш меѓу првите, нема никој друг да биде. И дојде како па ја имав таа цена, ама ја имаше бе дечко, тоа заврши времето. Па сега ти оваа цена, сега нема. А вие луди, вие вакви, ја доаѓам до јас секогаш викам, подобро скрати го прстот. Да не се прошири па да треба да ја скратиш раката. Скрати го прстот. Да. Отиде, ке дојдат, нема, ке доаѓаат луѓе. И секогаш ке има луѓе што ќе се отидат, ке има луѓе што ќе се остануваат. Со се е така. Ама многу е битно да не ја менуваме ние нашата филозофија, особено што е битна за развој на децата, како они ќе се развијат преку тенисот. И многу е битно што ние им даваме во целата таа програма, они имаат и 2 дена мултиспорт. Не игра тенис тој ден. Ама пак доаѓа во академијата и оди на качување, на клајмбинг. И тоа е. Па сега ќе дојдеш, имаше дечиња две, само не биваше за тенис, отидоа на скош. Изгази, а? Друго им лежи, им прави. Ова е добро, кој е мултифункционал. Тоа е многу добро. Имавме едно дете. Ја бев спремен до толку да вака да го извадам од терен, значи едноставно детето не беше концентрирано, не беше со фокусот во терен за да го направи тоа што се бара од него, а не се бараше многу. Отиде на гимнастика, ја специјално отидов да го идам на гимнастика, затоа што тренерите по гимнастика ми рекоа што не избориш ти за ова дете дека било лошо, што прави на гимнастика. Абе викам, вие ме зезате. Абе дојди вика да видиш кога е, у пет ќе дојдам. Ја доаѓам седам и го гледам од трибините. Друго дете, фокус, седи, ги прави вежбите. Викам, во истата секунда го вадиме од тенис, го вадиме од тенис и го ставаме во гимнастика. Да е здрав и жив. Во ден денес оди прави, работи, пусти, абе нереално. Нереално. Колку ова е како у школа кога за некои предмети некои деца едноставно не, ама само за тоа што ја има таа околина кај што можеш да пробаш распон на дисциплини, можеш да си откриеш логичар си, креативец си, ова си. И прв пат уствари дека и на спортски план тоа можеш да го правиш. Избор на спортови. Диапазон огромен на спортови, ова, вака. Тоа различни многу. Постојат други слични вакви установи ни светот? Сигурно постојат. Не верувам дека се многу. За Европа сум барал, сум гуглал, се наоѓа, ама до волку голем некој опсек на толку дека има, не се многу број. Нели обично академии кој ќе кажеме се специфично за тој. Фудбал академии, кошарка академии, тенис академии, ова е мултиспорт академии. Или ако има на пример такви ствари, обично се државно буџетирано некако у некаква национална стратегија влагаат. Има у Кина. За сите спортови посебно. Ама посебно. Нема една установа кај што прашањето ми е баш ова сценарио. Код дете дали да може. Баш ова сценарио си од деца што буквално можеш од овој терен да го префрлиш на овој и таму да е друг спорт. Па тоа треба да е физичко у суштина, у школа кога да учат спортови. Многу е гимнастика, има ова, има ова, има она. Како на див што имаш предмети, бокс полагаш ова. И пронајди се. Да, ама тоа е еден наставник по физичко, а тука се у секој спорт тројца експерти у свет. Така е. И многу е на пример мене што не реално ми помага, е што имаме мечување, кога дојде си реков кој мечува бе? А што па тоа ти помага? Па ај се размисли. Ти стават на пример кога вежбаат им ставаат мети и тоа метата е толицка. И он кога прави треба да ја погоди. Децата, од кога почнаа да идат на мултиспорт, повеќе на ескрим, нереално им се зголеми тајмингот и ударот со топчето. Помалку рамки, помалку неубави удари, затоа што... Каков податок е овој? Тој момент, он сега го прави само со ракет. Ти не саш да го скриеш оваку информација? Зашто да го скријам? Дека им помага и на деца... Ама ова звучи револуционерно. Револуционерно. Ја затоа и на сите деца... Дека тенисери треба да идат... Тенисери треба да идат на мечување. И тоа пази сега, например, тенис, затворен став, лева нога напред ако си деснак, овде имаш со десна нога оди он напред. И се сите ми викаат, абе, знаеш, скросеме различна базата. Мене не ми е битна базата, ако има 8, 9, 10 години детето, мене ми е битно он со hand-eye coordination, да му биде перфектна, пап, да направи со тоа мечот. И стварно, многу деца што одат на мултиспорт ескрим мечување, најдобрите резултати ги прават тенисерчињата. Зошто е нереално поврзано. Револушенери. Да. Јас јорам си ги гледам. Неш колко е забавно, тоа да го гледаш. Прават и си кажаваш што мечот кога го држиш. Предобро е, да. Нереално. А тие се сензорчиња, така, тие се сензорчиња, а тоа е кога жичка, вака лета, тоа не се контролира, човече. Кона climbing wall што е огромен, пети затворен, најголем во Европа, како што ви кажав. Јас се качувам и сега како што се качувам, ја сваќам дека кога треба да го направам овој потек, сум одличен. Кога треба да го направам мој потек сум тежок затоа што јас сум деснак и мене десната рака ова ме држи перфектно, ама ова не може да толку да ме држи. Таму си посла. Ја оваму сум посла. А еднорачен бекенд играм башка. И што еднорачен бекенд, левата ми е само за фрлање и за пуштање топчење. Децата што идат, ако е деснак, овој им прави рута за што е можно повеќе десната да им биде потешко, пази до кај иде, да може да се да му врати некоја асиметрија. Комплементарни веќе. Да, и ова е преако. Ова е многу добро. А, например, скош, ја им викам, ке одиме, меѓутоа, ако веќе детето почува да иде на турнири тениски, техниката му е до некаде одсредна, веќе не одиме на скош. Зашто скош е многу од зглоб. А у тенис немаш од зглоб. Скош, например, можеш некако да го споиш со пинг-понг. А имаме и пинг-понг. Така да може. А исто и да, лошо е тенисери па на пинг-понг долу. Да, лошо и тоа. Никако приватно пинг-понг. Мене тренерот ми забрануваше да играм пинг-понг. Зашто еднорачен бехен цела рака, а пинг-понг вак. Ама пушта желба да играш пинг-понг, ја почнав пинг-понг со две раце да играш. Дворачен бехен има да обрат. На пинг-понг имаш дворачен бехен. На тенис има еднорачен. Како е? Пушта желба. Да, затоа сум и најслаб. А нели е еднорачен бекхенд, тоа поретко е, така? Федерер. Да, многу поретко. Се поретко и поретко. Во моментов, како беше, немаше топ 10, 20... Имаше период кога... Од кога? 20 кусор години. Која осем Федерер, друг немам ни видено еднорачно да маа. Станислав Вавринка, најубавиот еднорачен ever. Имаше сега пред некој време. Ама много поретко, очигледно поретко. Прв пат после тоа години да немаат у топ 10 еднорачен бекхенд. Зошто? Прво, зошто... Како ти успеа, зашто си ти еднорачен и второ зашто е поретко? Јас сум еднорачен ради тренерот мој. Што фанатик по еднорачен бехенди, ја до ден денес и многу појако изгледа, сам преблагодарен. Јас знам и дворачен да играм, ама јас секогаш вака го доживам. Дворачен не можам некако да се отворам убаво, а на еднорачен можам да се испружам и убаво ми. Залепи шамар. Ај технички многу убаво ми има научено тренерот што со леснотија го правиш до некаде. Добра. Дворачен го има повеќе сега затоа што си игра многу повеќе топспин. Топката лета малце повисоко и сега ти е малце полесно ти е таа лева рака ти помага многу. Извлечеш од. Овде кога ти треба многу повеќе на зглоб, една рака е зактевна, на пример Федерер направи огромна промена при крај на кариера, предходно со Надал со тоа левата спин кој ќе мудри. Да. Федерер се враќаше назад по 3-4 метри. Многу, за да може. Па после го зема Љубичич у тим, кој што исто еднорачен бехенд. И му рече што се враќаш назад, фатија топката на качување. И плеска. И од тогаш Федерер немаше пораз од Надал. Кога се врати со Australian Open, до 20 некој. Да. И сега има и доста тренери кои што не ќе дучат еднорачен бехенд. Ама и тоа е полесно кажано него направено. Тоа е многу полесно кажано него направено, ама Роджер Федерер го кратиш и времето на реакција. Пичкомот. Тоа е за крај ќе биде таа тема. Не е трет, бе. Не па Рафа е. Абе гледај, тука е на пример вкусови. Тоа. Вкусови се упрашање, мене па не ми е втор. Рафа го шљакаше стално што. Мене ми е Иначе ова со еднорачниот го прашувам баш ради Федерер и јас секогаш сум преферирал да гледам еднорачни. Многу е поелегантно, многу е пооколу. За околу. Ти требаат финеси многу. И дали боли агол можеш да не, валја нема врска. Сигурно можеш да извлечеш како. Па можеш, што агли можеш да не, валја со бекендот можеш по нагли агли да извадиш. Знај, па гледај овде ако го имаш тоа со глопчето да направиш, можеш да, ама па овде имаш со левото раче со глопчето. Да, ама и многу по спин мислам можеш на едно раче да фатиш. Можеш малку повеќе да го цк да му направиш со глопчето. Ама ако ти е многу добро и перфекциониран, посилен ти бил ударот еднорачен бекенд. Па гледај го ќе видиш на пример Вавринка кога ќе пукне топка. Нереално шамари бекенд. Паралелно. Како фатиш ти тајмингот, техниката која погодиш, ја стварно мислам дека е посилно. А што е со тоа едно дете ми искочи пред некое време, што има развиено и мене ми искочи. Форхенд на двете страни. Да. Тој има повеќе такви, едното е бугарче што тренира во Америка, ако не се лажам. Проаѓа тоа бе како? Абе гледај, и сум правил муабет на оваа тема. У јуниори мислам нека проаѓа. Зошто имаш дупло повеќе оружје. Немаш само форхенд бехен, него имаш форхенд, бехен. И они сервира и вака, и вака. Добро. Ама темпото е поспоро, имаш ти време, дека пази, ти која играш само со десна, грипот го менјаш. А вака се, ако треба да смениш, треба да ги смениш и рацете, па да го наместиш, па да тргнеш. Јуниорски денови, тоа може ќе ти помине, зашто е поспоро е темпото. Оди да ти ја лупне Вавринка со еднорачен бехен, ти ќе ги менуваш рацете. Таман си ја сменил раката, судијата вика 15 love. И ти ма говориш, што се случи? Абе, позволјац играше дворачно све? Да, позволјац од двете раце. Еј, фала ти. Па ова ја долго време сум се прашувал. Као преочигледно е, зашто не би почнал од многу мал да тренираш двете раце? Ама ова со тајмингот, со брзината на игдабе. Например, бехен кога тренираш? Да, смениш рака, фата, да. Пази, да беше... Многу мислење плюс. Да беше добро и да можеше некој да го прави, досега ќе излезеше некој играч што го прави. Па тоа сум се прашувал цело време. Така, затоа зашто секојаш јуниори ги има секојаш, иако е понова работа. Дури у Кореја мислам дека има школа што специјално тоа пробува да го да го прави. Така да ако видиме некој корејчи ускоро време, може и е добра идеја. Плюс, ама можно е да има и малку генетика тука. Колку сакаш ти тренираја другата страна. Тебе телото нервно, мускуларно едната ќе ти ја преферира секогаш. Да. Ти ако си роден деснак, колку сакаш ти тренирај лева, таа лева никош нема биде на ниво на десна. И што така ти ќе прави тренерот, играмо на форхенд? Па тоа е. Може многу играмо на форхенд и кај играш. Не, стварно ова што кажав, стварно више на. А иначе пази, ако играш ти дворачен бехенд. Зошто во дворачниот бехенд левата рака ти е доминантната. Ако си ти деснак, што левата е таа која што треба да го изводи ударот. Да, и ти имаш вежба каде што го држиш ракетот само со лева, ама го држиш на место каде што ти се наоѓа раката кога играш дворачен бехен. Ти можеш да ја спуштиш доле, ама ја преферирам да ти е на истото место кај што кој играш. И сега играш форхенд со лева рака. И на тој начин си ја вежбаш левата рака за дворачен бехен. Ама не го вежбаш за да ти играш форхенди. Пример, јас знам со лева да играм тенис, тоа ја на пример со деца вако играм помаливе. А ти со левата рака. Ако играм јас со десна, ако не си кој други деснаци. Не можеш, да, не сум реално. Не можеш да не икам да им попуштам, а со лева има. Се борам, играм, ако можеш, те па има. Не ти е толку згодно, Не ти е толку згодно и баш ќе го користам како добар пример да им речам, ала, се дошле саат време на тренинг, јас сум тука цел ден и ја доаѓам со лева ви играм, гинам на терен, а вие ќе изгубите поени и ми паѓате тука. И сега знаеш викаат и преку такви примери исто може да видат и да научат некој работи. Ама ти лева чисто од живот посветен на тенис ти ја има. Од тоа знаење баш кај ти викам еве кошарка шутирам со лева, така да имам нешто. Татко ми игра со лева тенис, па може да нешто има. Ти си деснак. Да. Ама ако треба да шутнеш лева? Не. Немаш лева шут? Ја имам лева шутче. Ментален сум со лева. Ја имам. Ја можев и лева шутче. Можам на улаз да ја ставам и да тапкам, немам проблем. Ја улаз, не шутче. Како ретардиран, не знам да се понашам, не знам да ја наместам. Ја вака се местам и викам добра, ајде сега и гледаш, не знам. Ја губиш симетријата. Све губам, ништо не знам сега. Подпирање. Фудбал знам да подам, ој знам да шутнам, ама не. Не ја преферам. Ја помислав нормално дека е, ама не. И кажи му за со Шехерезато, му раскажува преска со местењето. А, да. Викам, тука игра девојчата се у Скопје. И ми се јавува пред некој ден. А ја уште бев у Истанбул. Ми кажа, те молам, кажи ми како се удира форхенд. Ја вака седам. Ме зезаш нешто што ја работи. Не, те молам, значи ми треба, вика, ти, твојот глас, да ми го каже, вика тоа. Ја кога си го кажувам, е друго ми е. Ја и викам, окей, ајде. Од почеток се да, и почувам. Рацете, на телефон? На телефон. Замавот, спушти, клекни. Значи, и се тоа како што на тренинг сме го работели, што сме го зборали. Фала ти, ова ми требаше, добро, влагам на дубл меч. Завршува дубл, гледа како ми идеше форхенд, вика, нереално. И вика, само што ти ми го кажа, твојот глас, вика, дека ми го кажува, друга е. Друг момент. Како го објаснуваш ова, шо е финтата? Па ја смирува, ја смирува, на некој начин, она свика, дека имаше она технички некој работи ги менувавме, и сега, кога ќе се свртиш, ќе клекнеш, рачето позади, како да го влечеш рекетот, сврли го догоре од нозете, бутни, и викам, и секојаш викам, знаеш, викам, силна, стварно девојката е многу силна, викам, пушти ја раката, бе, не... Секој удар она мисли дека мора да биде перфектен. Дека секој пен она мора да го земе. Не мораш да го земеш. И нема да го земеш. И нема секој удар да биде перфектен. И не треба да бидеш перфектен, треба да бидеш подобра од таа што е на другата страна. Толку. И секој ќе го кажеш, она да, добра, затоа што ја бев останав во Истанбул, она тука е веќе недела дена, тренира сама, ние сме навикнати секој ден се гледаме, секој ден тренираме гласот. Она премногу знае да игра тенис, ама менталниот склоп е малце проблем и сега тука и помагам многу и одговарам со начинот на зборување, начинот на размислување, смиро. Само кажи ми, не дека она не знае дали тоа леле вика како ми идеше форхенд, друга беше. Дали дури те слушала и имаш помогнато во визуализацијата кај во неа у глава, она те слуша? Сигурно. И додека те слуша мора да визуализира тоа што избориш само за да успее, само за да те разбере што збориш. И ти дури збориш, она уствари секое елементче од покретот успева успешно да го визуализира, не искита мозокот. Така е. Не... А искита. Вака се сконцентрирала и целосната визија во глава ја има направено, без да избега мозокот, и после тоа на терен остај на интуиција. Да. Ја им викам, како вие сте како топло железо. Ја морам да ве држам. И викам да не ве изгубам у форма. Зашто ако ве пуштам, ќе се оладите и после е многу тешко, викам, да ве вратам нас. И овој му кажам, но што мене тоа тренерот ми го збореше, аз сум го памтам, многу негови... Железо да се кова до режешко. Да, многу негови такви анекдоти. Сега, например, ги сваќам многу повеќе од порано, кога сум бил дете. Да. Некогаш, што ми кажа, шутер. Кај мажешко железо. И за нези... Ајде да кажи. И за нези помогнало тоа. И помага, феноменален играче, ама тоа што викаат не е поентата дали ти ќе имаш криза, него брзо да излезеш од кризата. Да не биде 5-2, па сега да се враќам до 5-5-7-5. Него држи се тука, биди умече дури кој играш лошо, биди резултатски добро, за кога ќе треба да се скрши да бидеш и овие осцилации се сега добро, тука имаш и нели тинејџерки, пубертети и така дали се што се склопувам претешко и претешко. Дезнато е да ја држиш у некој... Леле, ти на тие ствари треба да мислиш. Тоа е девојче 16 години, рече? Сега ќе полни 17. Дечко, да фати да се заљуби и каже шо едаш на тениш, не се гледаме доволно. Какви се ствари ти треба? Ја им кажам, најлесната работа, за мене, најлесната работа ми е на теренот. Да. Мене тоа ми... Абе, денеска 11 сати си бил на терен. Дај Божи, 12 бидам. Да не бидам, морам, ама ако можам, да не бидам надвор од терен со тие другите пропатни работи што за жал мораш да се справуваш, одма би одбрал. Некој да пегла главата, ти само вака. Ти само да ги пеглаш ударите и теренот да го проаѓаш вака. Или кога ми речат, денес да не го поминам теренот. Тоа ме вади така. Зашто? уморна била, да не го помина теренот. Абе, ајде рикавери. Нада си го поминеш теренот. Дали е теоретски можно ваква академија во Македонија да се отвориме? Не. Сурово и реално. Еве, тоа е за разлика истиот милионер. 150 марки инвестирано кај? Еве да речеме. Да речеме да. Во теорија се е може. Колку пари ќе кошта? Кадарот нема го најде. Луѓето, не, пак треба ги долетува. Пак се увозни. Да, пак се увозни. Кој ќе плаќа за да тренира таму? За која градиш? За Македонија. Ќе биде без пари. Епа. Гледа, не можеш да правиш... Не, за која? Тој за душа ќе си ја гради. Не можеш да правиш само за Македонија. Ако правиш тука, мора да гледаш пошироко. Да, не правиш international е реално. Нека е КВБ international, ама у Македонија. Блиско е тука. Зајче, Фрид има преубава локацијата. Да. Тоа да земе, да, од почеток. Реновирај го тоа. Блиску на Европа. Блиску Убава, на Африка, блиску се... на Азија. Убава клима. Абе се стои, ама. Климата не е лоша. Така, некој интернационален центар да се отвори. Колку пари ќе кошта тоа? Загаден воздух. Окејжнали. Кјубре, секоја улица, континер. Па и тоа име ново да видат може. Па што? Па тоа ќе биде во тешки услови да се спремате. Прави тешки работи. Кој ќе се врати? Скопје академија. Кој ќе се вратиш у Германија да видиш како ќе ти иде лесно на турнири. Тука е лесно. А ти си зажалел таму не ти билува. Кој седи и се вратиш у кој ќе видиш терен у Скопје, си кажеш леле, кај бе, блечко. Не знам муабец ако ги видиш. Друго. Таму е нам се најбајде. Не зборам за абец, за зајче Фрид. Ама добро, па и Турција, па не е Турција, па не знам. Турција, Истанбул, 20 милиона народ, не е сегде така. Не е сегде така. Кузине какви сламс има и таму. Има, ама од 20 има 20 милиона народ. 2 милиона е 10%, што има пари. 2 милиони клиенти имаш. Овде имаш 2 милиона. Све запорам на таа милионите бе. Па на најбитно да забораш. Ајде ќе ни се бориш сега со темата. Ајде. Уф. Што да се бори, нема да се бори, може само да рече во поправо. Не се борам, барам убаво дефинирани термини. Што точно подразбирате, кажувај. Кога освои Ноле сега Олимпијада, му пишам најголем, што ќе кажат сега и официјално најдобриот спортист на сите времи. Кај пише што? На него на Вибер. Аха. Така почнува докато што дајаме сега. Завршувај, само 5 минути мене 5 минути нема. Тоа нормално си плачел он таму. Се плачел, плачел. И само пишам, што ќе кажат сега? Најголемиот спортист на сите времи. Најголемиот. И една група го пиша и ова на подкаст начин го тема. Ајде ви викам, не бегам јас од дебати вакви. Еве го начнувам. А, така е. Ти си го пишеш. Ноле е најголемиот спортист на сите времења. И ти викаат на и сега го начнуваш. Спортот, сите спортови, ever. Е сега, шо е параметрите? Ајде. Параметрите. Ајде. Бол стейтмент е, не викам не. Така е. Не, одма ми одговараш на тоа што реков. Параметрите, да дефинираме точно во. Прво, има се што им освоено, се што може да се освои во спортот. Нито еден тенисер тоа го нема направи. Буквално сврта игрицата наречена тенис. И има најмногу пати освоено. Има најмногу пати освоено, најбитните турнири тоа се Грен Слемови. Има најмногу пати освоено втори по важност мастерс турнири, единствен со четворка напред 40. Да. Ги има сите разноврсни, сите турнири ги има освоено што се важат нешто у светот на тенис. Од Олимпијада, Дејвис куп, нема една дамка не може да му речеш. Меѓусебен дуел со ривалите, најголеми Роже и Рафа, има подобар меѓусебен скор. Повеќе недели на прво место во историјата на спортот, никој не бил, тоа се 8 години, 400 и нешто недели. Други параметри што беа? Гренслеми највише. Сите гренслеми освоени, никој нема освоено. ATP Masters Finals има освоено 7 пати, Надал 0. Надал 0. Да, на Надал му фали ATP Masters. Роже нема Олимпијада. И уште некој мастерс мислам нема? Ни Надал, ни Роџер ги немаат сите мастерси. Đoković ги има сите мастерси, единствениот човек што ги има сите мастерси. Ноле има Иерслем. Не во иста година, ама ги има сите 4 држано. Има у исто време шампион на сите 4. Ама не во календарска година. Не во календарска. Памтам. За жал тоа не му успеа. 2-3 обида и не му успеа. Wimbledon, US, Австралија и на Ролан Гарос го комплетира. Чекам да излезеш од спортот. Прво да кажам спортот зашто е најголем. Нема сите параметри до сега што ги кажа е најдобар тенисер на сите времења. Да. Е сега, Дале. Сите овие параметри што ги кажав, ајде сега спореди ги во другите спорти. Майкл Не, еве, Майкл Джордан. Ама не мора да ги споредуваш. Не, ама мора. Победуваш у таа игра одма. Немам спор тука никаков. Не, сега меѓуспортовно. Не можеш меѓуспортовно да дебатираш број по титули. Тоа сакам да ти кажам. Можеш, зашто во NBA јас Майкл Джордан го сакам поише од себе, ама у NBA има многу повеќе луѓе со повеќе титули од Джордан. Ама Джордан не може да биде 17 пати светски шампион у годината. Не може. Нема он 6 слема. Ама има најмногу, може да има најмногу титули освоени од сите играчи. Така и како... тоа ќе збориме за најдобриот кошаркар на сите времења. Као што има Бил Расел, има Роберт Хори, има поише титули од него освоен. Тоа сакам ти кажам, параметрите што ги изнаброја се спорт related. Longevity. Ти сега сакаш да се префрлиш успоредување тенис Great. Како спорт. Не. Achievements. Не може achievements. Сега, јас така го слушам кога го кажуваш зборот, најголем спортист на сите времења. Најдобриот спортист. Ја сега у мојата глава споредувам спорт со спорт. Добро, да еве, кој е поголем според тебе, за да може да ги дебатираме тие. И сега, за да можам, мене сега ме води кон... Види, незахвална е дебата, што се различни спортови. Да, и тешко е да ги споиш. Индивидуален и тимски. Тоа е најубава дебата. Никој не рече дека... Нема да рече. И бајдува и уклучи се која сакаш. Не, остава малце. Ептен дека си на иста страна за тоа. Ама еве мојот кейс. Ајде. Мојот случај е дека нула спор да кажеше дека е GOAT тенисер. Тоа одамна е. Тоа да. Така, тоа не ми ни треба, сам ќе си кажам. Ама и покрај тоа све што наброја ти, у мојата глава е се уште во тенис. Ја за да мерам сега Ноле со Джордан, не ми оди да споредувам колку трофеи Ноле освоил во рамки на тенис и колку и во споредба со другите тенисери, наспроти колку Джордан освоил во кошарка наспроти другите кошаркари. За да го направам скокот на споредба, сега треба да споредувам тенисерски атлета со кошаркарски атлета. Што го прави овој за тоа што е тенисер атлета? И што го прави овој како кошаркар атлета? И што го прави Тадеј Погачар како велосипедист атлета? Што го прави Майкл Джонсон како 400 метраш атлета? Оти кога кажуваш најголемиот спортист, атлета на сите времења, јас сега морам... Не атлета, најдобриот спортист. Најдобриот спортист. Ја морам спортови да споредувам. Епа, тоа е заебано. Еве ти, зашто тенис е потежок спорт и од фудбал, и од кошарка, и од сите тимски. Тражили сте, гледајте. И ете го терминот што ти го употреби. Потежок. Зошто? Затоа што кога Роналдо се повреди у финалето, Едер го извади од гомна и Европско првенство има. А Ноле ако свиткаше зглоб... Супер. Како да мериме сега дали Тур де Франс велосипедистот, тој спорт е потежок или не од тенисот како спорт? Како да мериме дали тенис е потежок... Колко е напор на сезоната? Каква сезона ме еден ден колко е напорен? Добро. Океј, ајве и сезон. Leading up to the season. Сега мериме тежина на спортови. Плюс тоа е многу допингуван спорт. Гледај, тешко е, не можеш да ги мериш. Сега е клин. Не можеш да ги мериш. Има начин на кој што едноставно не може да мериме. Не може да мериме. Дебатираме за тоа што го копкаме мојот мозок како размишља. Мојот мозок на тема колку leading up to Tour de France се тренира, колку е пауза во спортот, не знам како е календарската година, не ја знам. Погачар има Giro d'Italia. 30 трки минимум. Минимум. Неколку дневни, еднодневни. На Tour de France и Giro d'Italia ми кажуваш. Тој велосипедистот да дојде на Tour de France има 20 трки и уште 10 ки извози. Добро. Тоа е да. Колку тоа е? Од 50 викенда оне може би 30 викенда на пат на трака. Епа, ово е 48. Најдолгата сезона у спорт има тенис. Најдолга сезона има, нема одмор. Реално нема крај на трака. Самиот ден сеа треба го мериме. Сваќаш? Не, така ако влеземе у многу детали, Новак одиме... и било кој тенисер никад нема да умре дента. Никад нема да умре. Ни... А овие умирали? Може да умре. Може да умре од напор. И нема избор у тоа. Или ќе дое до предумирање и утре дента пиши пропал. И па затоа допинг е познато тој спорт. А бе сега, еве, тие што не се допингуваат. Никој до сега ништо нема, ни трач муабет нема за Тадеј Погачар. За Погачар, колку Тур де Франса има? Трета му беше година. Добро, рана му е зимата на тој, чекај до прва доаѓа. Да. Добро. Тој не може да споредуваме што. Е сега. Greatest athlete of all time плюс светско внимание, сцената што привлекува спортот. Ама мене упорно ми оди да споредуваме познат спортот треба. Спортот кој се и треба да го играат многу луѓе. Мен психичко физичките requirements. Натака ми оди споредбата. Кои се барањата за да си психофизички добар тенисер? Ајде вака. Брзина, издржливост, ваков фокус, не знам, такви ствари, сваѓаш. Ајде. Се што набра. Концентрација, се. Такви работи. Mindset. Брзи мускулни влакна, спори мускулни влакна, ваков кардијак аутпут, ваков neuromuscular connection, ваква координација. Такви параметри. Такви параметри. Тур де Франс велосипедист е најневозможната комбинација на спортски физиолошки потреби. Затоа што и спринтер и ендуранс нема побед. Многу битен фактор е треба да е спортот гледан и пробуван и игран од многу луѓе. Тука губиш на велико. Тур де Франс ретко who cares. Тука губиш, нема погледан настан било која година. Тур де Франс? Да. Тур де Франс е најгледаниот спорт. Google сеа. Најгледаниот е Супербол или крикет. Не настан. Тур де Франс. Ама Тур де Франс никој не знае никого. Никој не знае ма Тур де Франс. Погачар го знае. Не знам никако изгледа тој. Најгледан настан. Армстронг, не, крикет е најгледан или Супербол. Или светско првенство фудбал. Тур де Франс е, не го измислувам, Тур де Франс е. Ама вие влагате се у спортовите. Ај вака сега да дам мојата гледка. Ама мора да е, не може крикет. Никој не игра крикет. Патели крикет. Или НФЛ Том Брейди. Ама ти рече дали било гледано. Ама никој не игра. Ама никој не го практикува спортот. Не е вака народски прифатен, како да ти кажам. Тенис кога има, сите знаеме кој е овакво. Бајде бе, јас само го кажав велосипедист, имам атлетичари колку сакаш да ти редам. Аби овој сквош играчов 555 меча освил пред. Затоа викам, ама nobody cares. Нула дискусија да кажеш е тенисер. Важноста на спортот како тенис, како престиж, како Wimbledon, како Ролан Гарос е еден од најголемите спортови што се гледа на планетата ever. Абе мене ми е тука е фудбал, кошарка. Мене ми е ги ставам у лабораторија и кој прв ќе умре. Ја така, мене така ми одигла, натака ми одигла. Влеговме ние да ги, вие влеговме сега да ги... Ние влеговме да ги гледаме спортовите како спорт и како дисциплина и гледаност и се тоа. И тука нема како да се објасниме. Не може. Зашто имам... Јас тргам од ова. Споредуваме Меси, Джордан... Добро. Јас зашто го кажувам ова? Пак ја кажам. Нема никогаш да можеме да се докажеме кој е. Нема да. Така да. Меѓутоа, јас тргам од ова. Како тренирал, кои му биле проблемите по патот да дојде кај што ушол. Тежината на патот е исто. Тежината на патот која била, затоа што тренирал у празни базени без вода и удирал такви работи. Време на војна. Да. Тоа е првото. Второто го гледаме, ќе кажам гледаме од првиот меч. Од првиот. Кога си има појавено на АТП. Ја го се сеќавам првиот меч против Марат Сафин, зашто тогаш Марат Сафин го гледа, не го гледа Đoković, тоа Đoković се појави 18 годишњак, Сафин го тепаше 6-2-6-7, Сафин се освои Australian Open и тоа е тоа. Начинот на кој што доаѓа он влага во која ера, во најголемата ера, ако мене ме прашаш. Најсилна е. Најсилната Федерер и Надал така. Како нив им влага. Траекторијата на спортот ги преметува. Да. Ги проаѓа, ги победува. Против сите можни фактори кои што одат против него, како у стилот да тргнеме со короната што го затворија 10 дена у Australian Open. Да тргнеме што и сад тука секогаш сите ги викаат, ама ти така гледаш србите нешто вака, сите нешто се против нив. Не, него ја ги гледам од сите мечеви негови, повеќето така, особено финалење. Она на Wimbledon со нешто беше. И он секогаш игра против играчот, особено кога Надал и Федерер, и против публиката. Значи он игра во the most hostile environment. Да. Секогаш. И влага у најдобрата ера. Ако игра па да навива таму. И влага у најдобрата ера. Го победува Федерер, најдобриот играч на трева на Wimbledon колку пати во финале. Го победува Надал, што пак ќе кажам, најдобриот играч на земја of all time. На земја на Ролан Гарос, значи он ги победува нив кај што се најаки. 3 порази од 4-те му со Џоковиќ. Има сите можни рекорди освоено и да не збориме за неговата ментална ментална слага, да, кој што е за мене камбек. Нереална. Колку пати си има вратено сам. Од мртви. И сега од тој аспект кога гледам, не да е заклучуваш дека е најдобар тенисер за мене, за нас. За најдобар тенисер тоа одамна е според мене. Зашто? Зашто гледај секогаш ќе викаат Федерер направил најголем импакт. Скрос се слагам. Да. Федерер и Надал беа перфектното ривалство. Скрос се слагам. Деснак со една рака, левак со две раце, овој елегантен, овој бик, се ми јасно. И он влага им го уништува тоа и ги победува и им ги освојува сите трофеи што вика дека нема да ги освојат. И сега на крај што ќе биде, а треба да се направи транс да оди у жена да освои женски грен. Зашто што нема веќе што да вика. Он е 19 години активен тенисер, 8 години од тие број 1. Која е он пола кариера е број 1. Во каква кариера, во какви луѓе околу него, со какви ривали. Све што зборите, мене ми е само најдобар тенисер на сите време. Нема трчано 400-ка, не можам ти го споредам сега со други или да вози точак со Погачар. И затоа ама викам, ти бараш дебата затоа што викаш дека е најдобар спортист. Така е. Ама и таа дебата што никогаш нема да се заврши. Не може да се заврши. На крај на денот што јас на пример ти би истеја лабораторија кој е поспремен. Да. Ако треба да барам најдобар спортист на сите времења. Не зборам најспремен, ја ти викам најуспешен, најдобар. Услови, ера, ривали, титули. Темата ти е најдобар спортист на сите времења. Па да. Да. Дали може да го кажам најдобар атлета на сите времења? Ајде. Не, дали ви е еднакво тоа? Не ми е, зашто е спортист. Атлета е LeBron James, е физикал спесимен. Тука може да е клучната разлика. Што го правам сега на LeBron? Значи ти правиш разлика најдобар спортист на сите времења од најдобар атлета на сите времења. Да, тоа гледам дека не ги разграничуваш. Таму ни е разликата. Океј. Ја не викам Кросфит да го пуштам да дига тегови нормално. Добро, зошто ти е различно најдобар спортист на сите времења? Не. Ако си кажеш најдобар спортист на сите времења и тоа ти е различно од атлета, сам себе си се ограничуваш дека ќе го мерам во рамките на спортот. Да, де. И после, така можеш да го мериш. И после од таму ќе кажам дека тоа е над другите спортови. Не е над другите. Малку е позезнат за успех. Над другите успеси во спортовите. Над другите успеси во спортовите. Сите пишуват ја он ја заврши играта. Знаеш зашто гледаш денес на работите? Зашто пред да Роже, само Пит Сампрас имаше 14 гренслема, така имаше или 14. 6-7-8 беше мерилото. Андре Агаси 7. Двоцифрен број имаш. Сампрас и кој има уште еден? Борг има 7. Тале и овој сега пута 3 колку 27. И сега доаѓа Роже. Го одувува Сампрас. Надал го одувува Роже, Ноле ги и сега ти па добро ова е новата параметра, па ти немаш у кошарка толку титули. Немаш. А како ги споредуваат кошарка, фудбал, пример Перо Антич има 3 евролиги, кој ти лига шампиони се тоа. Да. Меси има 4 лига шампиони. Да. Ме разбираш, величината која е. Ваму така било и порано, овој има 7 гренслема, со 4 пати годишно е гренслем. Ова имате еднаш годишно. Нивната е 4-кратно, можам да речам, поважна. Ама еве и пута 4 напреги, шо? Ама ако ти дое сега некој од некој друг спорт и ти дае паралела на истово... Ајде, слободно. 20 години кариера имал и 10 години од таа кариера е он број 1. Колку е битен спортот, колку е битен. Ама не може да кажуваш такви работи сега, колку е битен. А притисокот од јавност... Кој мери битност? Колку е гледано. Да, ако мериш така, не можеш да го битно дали. Ако гледаш така, тогаш треба да гледаме на НФЛ. Можев за Вардар некој има 500 титули, nobody cares, со новаци што тепале 200 гола дал, разбираш? Курги заболили, Пеле имал 1000 гола, nobody gives a fuck. Роналдо има највише голови, ама ги има у Лига на шампиони највише дадено. Ама ти го правиш тој скок. Не, ти скокаш од... Важноста и тежината на ачивментот е многу важно. Кој ќе кажеш така, нели звучи? Кој ќе кажеш така, нели звучи дека воведуваш сега сакаш да споредуваш атлетицизам? Не, успех споредувам. И важност на титули и мечеви, колку е битен. Тој тука е притисокот. Е па тоаш добро тоаш. Така немам голем притисок, немало за 23-тата да освои. Може да мислиш кој терет е тоа? Уште една и ти имаш најмногу на цел свет ever. А они уште дрезен. За секогаш. Така немам дискусија. Замисли го тој притисок. Или Джордан која игра за 6-тата титула, Меджик има 5, Бърт има 3, 6-тата за да има една поеше. Коби за да има една поеше од Шек. Тоа се pressure moments. Знам, битни се многу во ачивментот и кој ги дебатираш. Така немам. Ако толку убаво правиме дистинкција од спортист на сите времења и атлета. Да, не, атлета. Земи го Мет Фрейзер. Ако не споредуваме у ниједен момент атлетицизам, не. Тоаш. Тоа Леброн Джеймс, некој да. Тоаш прифаќам. Ајде прифаќам кажи и да завршиме работа. Ноле, добро, Ноле. Глеј. Целава дискусија, значи дисклеймер, да не for the bet, ајде дојде дисклеймер, да не звучи дека ја Ноле на последно место го ставам. Целиов муабет беше прав е, и ако најдам Тадеј Погачар, тоаш Ноле вторки ми биде. Ама ако мериме атлетици, поентата е што ја и да мериме атлета на сите времења. Ја па Ноле ќе го гледам при врвот. Богу, да. Точно бе. Ама нема да биде лабораториски. Нема да биде. Тоа ми беше моабет. Нема да биде на атлет. Дури тој хипотетичкиот Леброн Джеймс. Ги ставаме у лабораторија и кој последен ќе умре. И така Ноле ќе биде у топ 3 може, сваќаш, не знам. Ама ќе бе Фрейзер у најака форма. Оти на човекот, па му треба ти и 5 сата да се да маткаш, да трчкаш на така, и плюс да си шпринтер на 30 метра. И плюс координација, значи он пак и атлетицизам има. Е топ 3 у свет, посебно што 20 години треба тоа да тераш. Рафа е поатлетик од Ноле според мене. Што би признал на секое поле и во атлетицизам, тоа што познавам многу детално и длабоко перформанс спортски и му се чудам и тука стварно е број 1 за Ноле. За психата? Што е на 3, ко 38? 37. 7, сега во мајот. Што на 37 години он има тука longevity спортски показатели на 20 годишњак. И тоа е невозможното. Тоа е невозможното. Од ја Тадеј Погачар да речеме, дека бирам се фати за него. Таа комбинација на издржливост, со експлозивност, со брзина, со брзи мускулни влакна, со спори, со координација, сето тоа во други спортови или едното или другото како идат годините опаѓа. Тадеј Погачар на 37 години нема може да шпринта, ама може ќе победува на издржливост. Майкл Джонсон или не знам или Хајле Гебрсиласија на 20 години можел да трча 5000-арка, ама више на 34 години. За тоа за Кип Чоге. Кип Чоге е на 18 години светски првак на 5000 метри. На 18. Ова никој не го знае. Добро. Ја Кип Чоге го знам од кога има на 18 години ги победува и Хишам Елгеруш и Кенениса Бекеле фаворити да победат на свет на 5000-арка. 5000-арка е 12,5 минути. За него. за атлетски перформанс. Да бе, на светски. 12,5 минути. Кип Чоге. На 37 години Кип Чоге нема врска со 12 минути 5000-арка. Него мора да трча 2 сати. Сакам да кажам и атлетицизмот опаѓа. Така ако мерам, ја не му гледам на Ноле, ништо не му опаѓа. И оперирана нога имаше пред. Ни шпринтот му опадна, ни еластичноста му опадна, нити 5 сата му опа, он ништо не изгуби на 37 години. Така што да не стане недоразбирање. И во атлета на сите времиња мене па јасно, па ја па со Ноле ќе споредувам. Нема да биде аич него ни рачунам. И знаеш една многу важна работа ван спортот. Он е вистински спортист. По дефиниција. Спортист дечко кој ќе каже идеалот. Идеалот. Надвор. Да. Нема пиење, нема пиење, јадење, нема благо, нема бај, од бук до грам. Идеалот. Он е спортист. И секој интервју, и секоја изјава, и енергија, и духовно, он е идеалот на атлета, ја ќе ти кажам, не спортист. Он е поим за атлета, животно дело атлета. Да. И тука мислам некако. Ама у лабораторија ќе Тадеј Погачар. Фрейзер ќе го избракаме. Кабиб ќе му го пуштиме, ќе го удави. Не бе лабораторија за да умреме физиолошки да умреме, каква за. Или Кабиб ќе опуштиме или Метју Фрейзер. Ма нема се тепа, нема се тепа, дали се тепа, не бе какви 90 VO2 макс, кој 90 VO2 макс, како ќе умре тој? Не може да умре. Пробаш да гледаш. Главата ќе му умре, уште мускул од контракција ќе чука срце, уште 3 сата ќе чука срце. 90 VO2 макс, како? И плюс ти шпринта fast twitch. Браво. Он последен ќе умре. У лабораторија за тестирање он ќе умре последен. Сега ме тераш да гледам Tour de France да видам кој е Тадеј Погачар да го видам. Пушти се, заврши пред некој. Ќе пуштам одма тоа да видам сега и хайлајт. Giro d'Italia играчки праење. Оне ги моча многу бил доминантен. Играчки он 21 етапа. Како би ти доловил? 21 етапа. Кажи му што е етапа прв. Не, тоа се знам. 21 ден, 4 до 6 сати, 150. Само не ги знам кои се сега од Лен Самстрон време. Ама нема везе, чисто од 10-ти ден, од 10-та етапа готово. А се знае. Сите знаеме и други везе возиме за второ. Освен ако загине да падне у провалија. Ама си има екипа, се чуваме, се правиме. Оне од тој тип што спортот го прави досаден за кој ќе биде второ? Толку доминантен? Не. Знам што збориш и заради тоа на квадрат е боли. Затоа што на 10-ти ден готово, знаеме, и он и останатите денови напаѓа, гази, уште поише. Дупло поинтересно го прави. Психопат. И иде на изјава и секој ден is this a game for you? Of course it's a game. We're playing here. Па да бе. Се смее, се заеба, си прави ривалчиња. Јон нас не ми влечеше денес, ке видиме утре нешто се јадат. Он го прави, он го врати интересот у спортот. И тепа на Giro, и не знам 40 години се нема десено, за месец дена почиња Tour de France. И он јавно, нема криење, ја идам да победам Tour de France. Уште бакат? Ау, ќе го сакам. На пети ден е јасно. На пети ден е јасно дека Тадеј ќе тепа, освен ако не загине негде. И он продужува. Секоја таква некоја маркантна етапа гази, напаѓа. Не, каква екипа и со радио станици се. И сега последнава година почнува инсерти да даваат и на преносот. До сега не знаевме што зборат. Што зборат? Не знаев. И тоа е предобро. Тимската кола или кој со кој што, ама не цело време, чат пат ќе даат инсерче некое. И само ги слушаш као, I'm going on the attack. No need. I feel good. И толку само ти слушате. What the fuck, човече? Сваќаш, тој му вика, ама нема потреба, окей сме, нема. Не, I feel good. Бум, 20 километра, Монт Венту нагоре, у горница, лета. И тоа со споредување со други. Какви ланс, какви... Сите времиња до сега по 2, 3, 4 минути секоја планина. Тебе, времиња, бе, партали човече, партали. Он ова го покажа на 21 годишна возраст. Колку години има дечкото? 24-5 сега. 3 Tour de France веќе 102 години пауза. Зашо? Затоа што изгуби два пути од данецот. Уште еден таков будала има. Има? Не данец. Уште еден таков будала има. Ама нешто не му е годинава овоно и Тадеј Погачар, Giro и Tour de France never again. Што? Ти викам, ова не е повторено, не знам од какви антички времења. Е, така психопати Фрейзер, например, има задња вежба, минимум што треба од вежбата да направи ефорт и победува. Некој. Они да има лен. Се типол, треба 3 да направи. И тоа со 200 кила, со 100 кила кетелбел, 100 кила дрил, треба дедлифт да оди до прв. I don't care. Да. Ако сме на competition floor, идам да победам. Нема тоа тактизирање, не ме интересира, вика. Прв. Е, сега сваќаш ли зашто кој ќе кажеш најголем атлета на сите времења, мене малце натака ми оди мозокот. Ама ја не кажав атлета, спортист кажав. Е, па сега 17 години Погачар некако прави ова. Не 17. Доминацијава што збориш? 13. Колку 8 е број 1? Тепа 8. Ама 2008 е првиот Гренслем освоен. Финалиња губено, победувано од тренери мињено. Физиолошки невозможно. Абе 48 финалиња Гренслем има нешто видов такво? Нема шанс. Секој мислам дека секој. Абе види и Погачар има победено 500 трки. Не бројме он услови уваму одишал ваму. 48 да не се полуфинали. Немаш ти секоја велосипедска сезона, многу видов. Секоја велосипедска сезона почнува со еднодневни класици, така се викаат тие, не се етапни трки. Еден ден идеме возиме Парис Рубе, 260 километра. Тој ден се кршиме, коцки и тие се легендарни трки со традиција над 100 години. И имаш 5-6 такви пролетни класици се викаат. Во велосипед, не. Тоа не е друг, не знам дали има земено една-две. Ама сам ти кажам, во велосипедска кариера 15 години да си ти професионален велосипедист, една таква да имаш у живот. Ти си Hall of Fame. А зашто се толку зебан? Затоа што умираат. Затоа што пушти само highlights, пушти Парис Рубе. Крај. 206 километра, од кои 60 на античка калдрма, низ ниви и обавезно врне. О, тука и паѓаат многу, така? Паѓа, тоа паѓање нема коска на тебе после здрава. Како преживува точаци тебе на така? Он како преживува? Добро, тоа си да, прав. 45 аверич на тие коцки. Кола не може да ги следи, бе, човек. Колите менјаат амортизери после. Unreal е физички што се случува. Сваќаш ли? Затоа мене малце натака ми да глата. Реално неам веќе стресови со тенис. Заврши најстресниот меч заврши, така да може да се пребациме на велосипедизам. Ама откако направи дистинкција, спортистија тоаш е друго, тоаш е ок, тоаш нема муаве. Оне. За таа дистинкција крај. Патечки, ја мислам дека доста беше. Леле, фала за муабетов. Многу добар, се слагам. Фала. Чекај уште 10 секунди, 2 сата. Се зајбав. Фала ти, Шоне. Се гледаме наредна година тука, а ние ќе се видиме. Најбоже, фала ви на вас за покана, баш ми е драго. Рикеп. Помуабетиме вака, многу ми е убаво. А и љубовта кон велосипедизмот ќе ми ја развиеш. Не, нареден пат ќе дое со дете некој. И тоа би било добра работа. И поздрави го нашиот фан од Турција, те молам да не го прозорам. Леле ми каза Сара Чече! Синан! Вау! Имам детенце, да, огромен поздрав за Синан, зашто 100% гледа, сите ви ги прати, белорусин и турчине. Избориме ја на македонски, он на руски, да си се разбере. Ми си се разбираме со, да. И доаѓа и викате, слуша, кога бев тука првиот пат на Подолга, и вика, коуч многу ми фалеше, секој ден го слушав подкастот, гласот и го слушам. Викам, немој да збориш. И му правив клипче, како викаше поздрав? Поздравјада Бајкерот и Кросфитерот. Да, не ми го пусти. Кој ти е, вака викам, кој ти е омилен подкаст? Не, водител. Кој ти е омилен? Да, ти си му фаворит. Кој ти е омилен подкаст? Бајкерот и Кросфитер. Омилен водител Жарко Батич. И спасиба за вашу работу, кога кажа. Поздраво Синан. Така да интернационалци станавте. Браво. Ептен. Што не се најдобро е. Едва чекам па. Дај Боже, ја едва чекам. Чао. Чао, дечки. Си измочав у гаки, дечки, ајде. Синан, спасибо.